Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, fuck everybody, just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. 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 So life ain't easy, yo, I think there's a reason though. Ups and downs, just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing, though. I always gotta fight and hide from the demons, yo. Negative thoughts are poison, they rot. Head full of flaws, so here come the clouds. They'll never stop unless I can swap all the bad for the good in my head when I'm lost. Yeah, so I'ma fake it till I make it. Positive thoughts are overtaken, I got patience. One day at a time, it's how you operate a cadence. A flow, you grow, you show yourself a foundation. Stay away from all the shit that causes temptation. I know that I like to do it cause it's sensation. I live my life in my head like a narration. Don't expect greatness, do my best, man, I'll take it. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Ave kaiste me luge. Oh my god, du conheci normalen. Da cine ni pocala streamot. O drava, da, oh my god. Yo, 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 yo. Palte duco na dva gifted na nepočnat stream. Oh my god. Čekaj, odmah da ga updateamo. Palte duco premnogo. Have fun na rabota, so lesno. Thank you. Ne sme ni počnale, znaš. Thank you, thank you, thank you. Kaj ste bili, ljudje? Dobro, dobite novijot stream. Ova nedela ideme jako so celi 4 streamovi. Tije što nema Discord, zašto nemate Discord, napravite Discord ako nemate Discord. Ako ne ste vlezeni na Discord, zašto ne ste vlezeni na izvečnih Discord, tijek je vlezeni na Discord. Tamo ima schedule, raspored za cijela ova nedela što ke se streama. Denes streamame Sons of the Forest, utrest go vlečeme giveaway od Instagram, izvičnik Instagram, posleden den, bukvalno posledni 24 sati za učestvo na giveaway od i plus ke streamam i Fortnite, zašto utre ima golem update na Fortnite utre i vo petok streamame pak, ne znam što vo petok i vo nedela pak Minecraft. To je rasporedot onaka kratko za side što ne se na Discordu, da će nego videle. Vije da li ste dobri, da li ste spremni? Oh my god. Inače, Martina sada go spomne i mi tekna, znači gledajte. Znači imam nov top donator posle dve godine ili ne znam koliko i mi je mnogo čudno onaka gore da gledam novo ime. Damn. Čekaj. Anđelke, zdravo, da li si tuka, Anđelke? Hello? A, evo i te gledam, bre, šiš. Čekaj, ne se gledaš na stream se ušte, ma kaj si, bre, Anđelke? Me slušaš li, bre? Alo. Just a second, please. Give me one minute, zato što ti go slušam iz streama, sorry. Ljudje, ako vi je glasno ili tim kanđelke, kažete mi zada namalam ili popuštam. Hello. Slušam me svega, ok, good. Yes. Natunat internet limit, znači ne razbiram. Znači, najbrziot internet kako veće po svetot.
Не, туку, сега гледам и зошто Дискорд нитрото што ми го гифна, цаки не можам да си го редимнам, бро. Чекай, дали тоа беше вистинско нитро што ти го... Да, значи, сериозно? И гифтите го и само морам преку картичка да активирам и аперентли имам нешто купено скаме, на интернет. А, скаме, 100%. Но, аперентли имам на интернет, го имам потрошено интернет лимитот. What the hell does this mean? Сега треба да исклучвам лимит, like what? Scam 100%, значи... 100%. Yeah, I know, he scammed my credit card. I can't buy anything with it anymore. Ođe, те пуштам на стрим сега. Еве, Луис, чекай да видим дали си на мен. Оу, супер си на мен сте назрели. Шиш. Сега ќе се измрдам, не се секирај. Не, стои си така, топ си. Сега ќе се измрдам на 200 места. Оу май гад. Море, треба ја да се поправам, чекам малце, ова, пали ме Sons of the Forest, oh my god, луѓе, неам играно нешто ко месец дена, вакво? Главна причина беше зашто кога, кога го извадија предходниот апдейт, беше многу мал апдейт и не ми се играше, а сега извадија многу поголем апдейт и ми се игра и такако. Не знаете што има све ново, Анделка не знае што има, ја знам, така да по пат на стрим ќе ја објаснувам што има ново и така ќе дознаете у ствари и вие. Ќе ви биде објаснето се. Host, continue. Тука. Потрага по милионер, ми се вика свет от старт. Invite friends. Invite! Лелят вършен, че го покънев. Абре, Ангел, че... Само малце ќе отиде, че кажа да шо нирвай. Не съм ингейм, пошта. Еве, го, let's go! Значи, кой има потрошено интернет лимит, не можев да гифнам и вика го имате надминат интернет лимит, от вич интернет лимит, do you mean, bro? I don't even shop on the internet. Oh my god, фала ти на пет гифтед. Oh my god. Значи, она тоа пробува да направи време, мислам нешто со нитрото пробуваш. Да, ме и сега и нитрото треба си го клейнам. Чекай да го апдейтнем ово одма. Глед каква чаша имам. Ало ти, Анджелке. Шиш! Каде за мене таква чаша? Ти стигна ли инвайта? Да, да, влегов, мислам. О, не си влезен. Ајде, тоа си ја. Старт. Не можам ова музикава, едвай чекам да завърши. Едвай чекам музикава. Ей, а буш те да не имам иста само зелена. За мене камо? Дали сега поглас, не? Значи, 1, 2, 3, 4... Уште некој треба да го прифати. Чекай, имаме само вакво? Луѓе, request... Чекай, 1, 2, 3, 4... Алау! Руни, да, треба... Руни, гледам дека не е мембер. Треба да кликнеш на каналот Алау, да можеш да прифатиш мембершипс. На пораката шо гледате от Ангелка дека има гифтед, скролните нагоре и стиснете Алау. Или дозволи, или како и да ви пишува. Yes, yes, yes. Чекай, сега се го прифатам Дискорд нитрота. Цаки мъка гифтинг нитро. Каде от тебе нитро гифта? За колко ти даде за два дена? No, it's 2 weeks. Той шо има actual нитро, може да е гифни. What? Да, можеш на некој да му даеш за 2 weeks. Сериозно? Yeah, зато шо е birthday or something. Луѓе, гивавеј на нитро! Ако имам, ќе ви дадам, жими се. Да, ама мора да имат или PayPal или картичка поврзана, like you have to connect it, иначе... Значи скам, значи скам, И то знаеш, ми века, like your card doesn't support this kind of payments, bro, what? I'm not paying, it's free nitro, no? Цаки ме скамнува, бе, знам, цел инвентор, бо цел сега ќе ми го нема после. Ей, did you start, by the way? Да. Окей. Ајде, влегувај. Леле, от кога нямам играно? Ангелка, хес, кој? Волтер дали е тука? Види Волтер. Леле, не се не се. Шо е тоа, са нова маска се флексаш нешто? Yes, нова маска. Look at it, it's so good. Прекрасно. Друга е basic и обична, ама добро убој, хајте. Не, значи ова е вакво, ова е некој fake leader or something. Луја, ставите лайк, не фала 2 likes, само 2. Go, go! Стефан, тивка Ангела. Вистина е тивка или не е вистина тивка? Флекса дека имат iPhone. Аме, ај, да покажа, чекай камерите, ја молчат от позади, малце чекайте да видите. 14-ка значи да се знае. Ей, абе ми падна играто, Стефан. Ма како вред ти падна? А знаеш, оти ми падна играто, ти нема мич... Ништо, ајде. Ајде, бре, Ангелче. Имам меморија SSD да ми средиш, треба од некој спонсоршип. Тън, тън, тън.
Чекай малце. Леле, сега првиот пат инвентори кога са пали, гле, е. Сега друго се появат сите работи. Ще се... Окей. Значи, добро, ти дори влезеш дори све, аз ке ти припремам све што треба. Значи, првото нешто што ќе го правиме, луѓе, е сега го барам тука. Има готви ме и пееме, бе. Чекай, чекай, What are we gonna be singing? What you mean? Ма и ќе готвиме и ќе пееме, све ќе правиме. Денаста е за вас. Хвала липа, не рачунајте на нас. Е, лака. Значи, луѓе полека... А, бре! Леле, сутепа. Значи, имаме пријаки работи и полека како ги правам ќе ви објаснувам се што се, ова е првото нешто ќе направиме. Waiting for the host to start the game. Треба пак да ти инвајтнам или нешто? I think you should start from beginning. What do you mean? I can't Чекай. Join. Oh, Players... join up. Wait, don't. Си ми маркната како трасте, зошто ти веруваме, бра Анđелич? Because as you should. As you should. Си маркната како трасте. Trust me, of Што е тоа воопшто? Oh my god. Живе! Кај си бе живе? Ја доражуваш ли куќава, ја пазеш ли бе живе? Мартин, месец дена не нема. Види ли што во што Мартин, како знаеш дека не се вратив со германец? Оу мај гад. Живе, ги дали куќава видиш што убаво ни одржал бре. Оу мај гад. Стефанатор, дали Ангела пцуе, Зашто да? Зашто ова не е направено? Оу мај гад, 5 FPS. Зашто Ој, ова не е направено? Why is it lagging? Стефан, зашто ми лагираш? Ма, ке се среди. Леле, умирам за вода, дај му време. Леле, заборав дека сме во зима овде. Да, значи ужас. Значи... Да, зошто не можеме алкохола да го пиеме? Значи уште не направи да може да се пие алкохол. Ма ќе направи тоа, ајде. Нека да, ајде, ми треба Ей, алкохол. Прво нешто што ќе споделам со вас што е ново, а еве се ги Анđелка, зашто тоа не мора да го најдеме, туку тоа можам само да ви го соопштам. Дали сте спремна, Анđелка, да слушаш? Оти не можеме да го најдеме? Што? Па, оти велиш не можеме да го најдеме. Што? А, па, не треба нешто да правиме за него, туку само е фичер што треба да го кажам. My girlfriend, and my boyfriend, чекай. Служаш ли, Анđелке? Чекай малце, I have to kiss my boyfriend. Окей, now what? Значи, сите дрва од вчера, кога беше апдейтот, сега е уклучено... Чекај само да видам дали е уклучено кај мене геймплей. 3 regrowth is on. Тоа значи дека сите дрва што ние ги спокасапивме целата шума, сите ќе растат пак, луѓе. Nice. Не знам колку време ќе им треба. Ей, дај ме нека помини снегот, by the way, ми треба вода, значи. Ама ќе растат. И гафа и буфа има не... Абе, се има. Модерна е. Шо? Модерна е реч? Стефан го јадеш... Абре, три ни влегле вакви! Не го јадам иначе. As I should. Шо не го јадеш? Кај бе ова да го оставам се вака? Зашто не можам да го... Имаме ли некаде стикс бе? А, има да. Анđелки, имаш ли стикс? I have. Што е ова? А, тоа е, тоа. Ей? Нема бе? Овде имаше, нема пак. Па ја ги земав. Е, убо. Кај живе? Викни го. Бойфренд! Живе! Ела. Билд, финиш, структуре. Ајде. И ништо за пијање немаш да ми дајш, а? Лепо. Мај, ау, немаш ни вода тука. Па немам бога мен јас, чекај видам у бардаджево дали имам водичка малце да... Ма немам празно изгледа. Абре, без вода сме, јас немам вода. Yeah, can we sleep or some shit? Кај е она за собирање вода? Го претвори во стапица? Супер. Па валја не може да спиеме, пробајам, а мислам дека не можеме. Абре, тука е Мирјанче, кај си бре Мирјанче. Леле, луѓе, направија и за не... И сега знаеш колку ќе бидеме тек жедни? Кога ќе спиеме? Убо, јас веќе сум зрвена, така да... Е, убо. Ми закочи све. Спијам? О мај гад. Е, ноке. И сега не може пак да спиеме.
Ајде, ќе не зафркна за сите пари. Сега не може да спиеме. Ќе да го отворам четот. Абре, ања, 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 ања. Абре, леле, толку луѓе. Е, сега е толку. Сега е веќе толку. Ако падни телефон, сега е толку. Шо е, Стефан? Значи, шо е толку види, но ке? Да почува, брни, имаме вода, имаме, нема појќа снег, јес, мами. What do you mean, нема снег? Нема снег појќа. What do you mean? Yes, no more. What? Јас не гледам снег on the ground. What? Do you see the snow? Ајде да можам пет снешковци да направам. What do you mean, нема снег? Нема снег. Нема снег кај мене. Пошто врни, nice нема снег. Nice game. Не врне, не врне ни ништо не врне. Дошт врни кај мене. What? Таму сека десно. It's невреме буквално. Анджела, играме различни игри. На шо графикс си? Играме. No, but really. На све макс. Абре, има снег. Кога ти викаш нема ни снег? No. Oh my god. Кај мене врни дошт. Како може кај тебе да врни, кај мене да не врни? I don't know. Абе, зашто е толку темно све? Ама битно, ова е уште... Е, да, вака ја гледам, значи буквално ја гледам. Може да јадам храна што не е готова. Чекај, Мирјан, че, ако не биде шумна вака. О мај гад, ама не е готово. Живе! Прави ли бе нешто тој, кај? Еве го носи, добар е. Чекај, многу Мирјан, ми е посветло сега, by the way. Па може да направи ли нешто. Абре. И... What the hell? Чекай, тоа мисля можем ја да го направим. Остаје за нас. Не е толку многу. Ова можем ја да го направим. Уште една дрва не треба. Па дрва имаше онаму, не знам живе дали тие ги собир. Абе! Кај, Мирјанче, можам и на неа нешто направим од нов апдейт. Кај? Кај си несреќо? Леле, ако е негде на, ако е негде влезено у некое... Тука е, тука е, кај мене са. Ете ги светат плаво. Леле, нешто крши некој. Чекај малце, кај е ова? Ете ја, носи, види ја, кај си мори? Зајак. Зајак носи! Абре, ово, еј, сега врне кај мене. Ама има снег. Thank you, girl. Чекај, Мирјано, стој тука. Стој. You're hungry, you're thirsty. Зашто не можам да го тргнам? А, можам, или? Шо е ово? Е! Ама не бе! Дај, враќе го. Анѓелке! Мм? А, имам и јас. Ово ми треба некој стап. Браво, живе! Еј, да посветла тогаш, да, посветла играта некако... I don't know. Вот, посветла играта. Ја, ја, мене ми е се светло. Па видим дека има полна месечина. Видиа месечината врегу која јака. Йоу. Лиѓе, играта се по-убава, се по-добра и многу ми се свиѓа колку се грижат девелоперите за играта и колку брзо носат и апдейти, се јас сум пресреќен. Значи, најакице. We love to see it. Како бе да добијам стикс? Дека има стикс? Ова све се дрва. Не можем ли от ова да бием стикс? Ото ние бъде можем. Леле, ама грми! А, и кај те почна врни? Ма и врни и вакво. И нема веќе снег! Сигурен се дека не ме тролаш, а? Ме стигна! Ме стигне и мене тоа време. Найс. Не те тролав, бре. Никогаш. Анѓел ќе ме јадат. Или? Кој те јади, бе Стева? О! Многу ме јадат! Where are you? Where are you? Се враќам дома и затворам врат. Не ги гледам. Таму се кај вакпот. Далек... Трчат, трчат. Дали сите врати не се затворени? Сите па, затворете се ги. Can you try to sleep again or... Пробај дали се спи. Не може име, не може име. Може сейф еден да сама не. Чекам малце сега. Кај имам стикс? Имам еден стик. Некако. Каде ти е нитрото? Не имам нитро, бе Волтер. Ајде ги фнете ми нешто, ајде некојаш во живото нешто направете. Како се јас се... Иначе, огнот многу брзо се гаси, for some reason. Одма го снемва. Е,
Ej, aby wległo ja owie, jak otwory ja wrata, Stefan. Ajcie, jutę pasz. Of course I will. Kaj, Mirjana. How did they open the door? Mirjana je noknata. Kako je noknata, bre? Stefan, I need help. Stefan, I'm dead. A bre, ja spravam tuka nešto. Kaj, Mirjana? And I killed them, but... Miro! Izleze! Kade, bre? Lele, i Kevin... I kako da se žive! Živen je umren. A bre, kako je umren, kaj se? Bro, I literally killed you, what do you mean? Čekaj, bez tevo. Ti se butkaš? Pa jakoj. Kaj se bilo ugevo? Skin pouch imaš ovda. Anđelke, to se mnogo luge. A ba, vidiš što se vakvi? Oh my god. Stefan, help! Ma što help? Kaj se? Vidi gul sam jak, vidi gul sam jak. Gora sekov, cijelo gul sekov. Što mu preš? Jela. Jela od kakog od... Anđelke, drug nema va! Ela i ovo ima tako... Ne može da spijete, ne može me. Abre, help! Abre, što help, vidi što mi prej. Ima li to i za sjećaj? Ima. Da. Sada možda mislim da ga sjeća me site lugi. Nekoj drug. Ili? Kade? Nebe. Nevermind, tebe to slušno. E, ima, ima! E, ovo je Ela. Ima, ima! Ama go rasekov. Lele katana tako kao jaka. Ima li skin pouch? Ima. To je svakav. Oh my god. Gledaj plavo na mapata dole desno. Ako misliš što je življe, življe, ve? Ovdje imam uštejden, ovdje imam uštejden, ovdje imam uštejden za skinning. Kade? Kam? Gledaj gdje se napolni meso armor bre. A ne zafrkne da bide me po temnica ta. Žive? Ti raboti si, kaj je Mira? Miro! Možda da je nadr? Anđelke, gledaš li be negde? Abe, noknata je negde be, Stefan. Abe, kako je be noknata, ne može da je noknata. Ma, ko znaj ka je, debil. Ka. Debil, ka. A ebe, ovdje nekoj sveti, čekaj, ko je ovoj što sveti? Ovo je žive. Žive je plafa, mora zeljena treba da je. Da, ma ide sveteš je plavo, ne znam ka je da ti kažem pravo, noknata je negde sigurno. Ama, imam je dve što svetat zel... Au, to biš jaš ovo stavi be. Ona je izbjegala negde, da ne umre be. Da, izbjegana skroz sveti žive. Da, sveti, pa to ti kažem. Jooo. Uba, ubedi me. Stefan, vidi sit sega kako rastat, vidi kako rastat rastenijata sega. It's so cool. Kako rastat? Isto je. What? Što je isto? Znaš koliko se pogolemi? Are you okay? Čekaj, moram da gledam s tim otvoj. Se razdenuva. Oh my god, kaj Mirjana, me tamani spremi vizne naduvanje. Ode vrati se, kaj je ova? Dojdi Stefan ovde? Oti kaj mene celo drvo je? Oh my god. Ja, I think we are definitely playing another game. Oh my god, čekaj, čekaj za nas story. Čekaj, čekaj za nas, čekaj. Oh my god, može i je svaka cinematic. Čekaj malo za nas story. Cinematic sam vaka da me kvo pozadine. Thank you. Oh my god. Yo. Ebe, abe, tu ka je. Ka je, be? Čekaj, nose v poklon. Se banja? E, mora tako izmisi, konečno jednaš da se izmiješ i ti, ajde viš. Abe, ovdje pokažemo da ima voda, a kaj mene je zamrzna ta voda ta. Nema da je lošo da restartira me igra? Abre, što da restartira me, ne treba. Jas, nemam voda, Stefan. Koji ne tepa? Anđelki. Ma vidi koliko sam jak. Lele, koliko sam jak. Lele, koliko sam jak. Ima li da ga skinnem ovo ili nema? Nema izgleda. Igrata je mnogo buggy by the way. Ajde, ajde, na mira ništa ne možem gdje stavim tamo, ajde. Ja spuda nimam. Žive, rabotiš li ti što treba? Čekaj sad na story. Lele, sticks, hvala došte. Ja non stop clown sticks, ne znam. Anđelke, imaš glava kosturska? Ne. Imam jas, otkada imam jas, oh my god. E, svega šoki bi duba igrat. Lele, ja treba da pijam bre. Treba je da jadam. Nemoj ti je natra se gizela, sidao ti toliko će bide. Kje rasipe me svekakvi odnosi i kje pravi me dve kuće.
Znači, samo ako se ga fala cito tamo. A, dobro. Znači, nemoj da ga zemaš, si, ne si slušali. Si zemala dve? A, jedno za, zašto jedno fali? Samo jedno zemala. Kaj, si go zemala ti neispečeno? Ne yes. Neispečeno? A ja da podam, Stefan, abe normalen li si? No, gotovo je. Anđelke! A. Ela! I really need food. Na nula sam sa food. Ela, Ela! I'm running. Ela! Kačuj se! Lele, šo piši Matej, e, sega najgolem ban. Šo preš, be? Realno, reši. Kačuj se! Skokaj. O. What? Abre, kačuj se! Aha. Ajde, Miro, i ti! Kako? Kako? Ajde, Miro! Ama ne možeš ajde, da me bre, nosiš Miro, nova. Ajde, a te kači se da nosiš. Ne možeš, ne možeš. This is for trees, tako? Da, pošto je, aj, mordaj. Saka fi vas. Ja, it's not saka fi vas. A bre, Miro, kači se, Miro. Kaj ti da, be? Ne možeš. Daj se krije, be. Miro, a be, šo si kleknala tuka? A be, alo. Lele, ku uročena sednala tuka. A bre, kači se, mori. Miro! Neki. Abre, kači se mori, vidiš to sam. Alo. Abre, ako pominam, samo nisu vijeki gi kači. Ne li gotovi bea fudotor? Nema. Ne bea gotovi, ba dimin. Priče, gotovi se. A to beše gotovi. Oh my god. To je znači količka za drva, tako? Abre, na koje kopče se frlaše na g? Da. Vidi gi, frlamo daleko i se vleguvat u to, ali je to jedno update. Jedan od iljada novi update, tek je vi kažem še ima novo. Ali glej, Angel će zemi drvo i frli go od daleko na G i će vleze u toa direktno. What the hell, that's so cool! Aj, probaj ti vozi? Ne, čekaj. Vozi! Čekaj, znači nemam voda, nemam hrana. Čekaj da ukradam se što ke otvoriš. Ej. A da si skopa grobo? Pa kopaj. Ajde Miro, fati lopata da što sediš tuga samo. Lele, izvini. Auć! Izvini, ajde malce. Na nula HP sum! Abre, ajde malce samo da potkaću. Na nula sum! Jo, what the... Abre, ajde samo. Stefan. Abre, ova Mira može da ima nekoj nož. Miro, nemoj ne pridakviravati Miro, ajde. Ona na početak na krovac što je ličit na solaren panel, pa solaren panel je, ne liči samo. Wire, ja mislim Fender će drink, ništa ne dobijemo to. Still no plans, no still no plans. Miro, dobra li si Miro, odavno ne sme se videli. Pa kao lele, lele šo si uba, što karminče koristiš, kaj najješ ova šuma ovak karminče ovakaj da se neguvaš, šo si ovakaj čisto, pa ni da ti si isvrli lice, to ništa mori. Ne, ne, vidi, ja moraš šuma i filer će ima ovom filijata. Pa ne znam od kaj ćeš, mam re, hialuronče, sve ima ova Mirjanče, da moderna naša curica. Kako sebe uzvi ova, be? A bre, čekaj malce da vlezam, čekaj! Ne možiš, gledaj. Možam, guraj! Gledaš. Guraj! Oj! A bre, čekajte. Te baš obraj! Guraj! Ohohohoho! Guraj, hajde li te. Šo igra igram, znači... Guraj! Oj, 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 oj! Stefan, najde restartira me, nemam voda, nemam ništa. A bre, šo da restartira me? I didn't start this game. A bre, Angel, gdje sve imam, bre, imam... Ja sudam save da napravam, a napravam save i restart. Please, ama ne moži, it's not working. Dobiješ hrana ako restartiraš? It's not working. Samo save napravo jedan. A bre, Angel, gdje sve raboti. Ne. Hajde mi nemaš voda. Pa restartiraj samo ti što ja. Ja si imam voda. Ja se napijem fotezerot. Oh my god. Ne mene, pa to je, to je, to je, to se vika anti-teammate. Stefane, anti-teammate. Da je donesem jedan sankata bre, ostavim me na dvor. A bre, to je Mira bre, nemoj Miro tak. Stoj. Next update in 9 days, okej. Seriozno? Let's go. Miro, pa ti neki žad se vodiš mori Miro. Hello, Drenix. Mori, Miro, mislav, ja si ti... A, e, tako, kači se! Kači se, Miro! Ajde! Ajde, bre, hop in! Hop in, mori, Miro! Neke. Žive, saka žive, ti ja i ti sme drugari, znaš od koga? A, bre, veke, 55 den, ajde, kačuj si. Ti nja čuvaš i kuća, da si ova Mira, koji zna kaj je bila, odela da brka tamo... Si fatjala za dečkovci, hanibalci tamo... A, bre, ajde. Ej, ima drug nov feature.
Що всякі ти його кажем. Живе. Ти. Get okay. fish and fill the holder. Знаєш, що значить то? Fish holder? Не fish holder, ова, ова oh, тоа. Сам ке си ги бери и ке си ги остава таму. Ама нешто ми вика неќе. Неќе да прави, неќе да слуша ангелки. Чекай, аз ке дојдам не се секира. Неќе, кажи му ти зашто неќе. I'm his boyfriend. I mean, neke, I'm his girlfriend. Ангелке, не слуша, овој се кренал многу. Овој неќе веќе да слуша. Ето. Ао, сега може би ме послуша. Ајде, мори, море. Шо бе, не? Абе, езеро ли ова шо ли е? Фаќај, ајде. Фаќај. Ајде. Улови ја, таму е. Кај тебе. Ова, за да читам чет. Фаќаја. Од телефон не можам да читам. Фаќај, брату. Ој пија. Хајде шо приш? Лайк. Ма шо лайк, ма дислайк за овој. Абре. Ле како е бутна. Ед браво бе, живе бе. Ја не се сомнев во тебе. Само нешто многу си ми мрзлив, ама треба малце да. Ајде. Ајде, сега тек дојде пролет, тек ќе бидеш добро. Ова што ќе ми ја искрши и самка и свеќи ми искрши. Чекајте луѓе. Идам да ги земам дрвата што ги остави фонам преска. Го, го, го. Where the hell is me? Go, go, go. Што е тоа? А, сарничка. Oh my god. Тоа е верверичка. We going on a trip. Со новата наша, нова санка. Иначе, ангелке, постојат и цел чет, ако е не знае. Постојат две нови санки. Ова е таа што е бужи. А друга да се прави само со стикс или само со логз. И вака може да те носи. Јас не ја изработив шта е тоа е бейзикот, зашто ние сме рич. А иначе постои и бейзик вакво што можеш да го направиш, ама наше го стопати поубаво тоа што е бейзикот. И ова може да собира многу повеќе дрва, тоа е најклучното. Другото може да собира само кога 7-8 дрва. Ова може да собира пуно. Го. Е, бре, што сме, бре. Види, види, кој работи после. Ето кој работи. Rich flex. Види колку носам дрва, бре. После ќе речеш вака така. Види, види, види. As you should, Томакин, бре, види, бре. You were born to be. О, одма се гледа кога сум вежбал. Види колку носам, бре, дрва, бре. Оте еднаш. Чи погледи на ова, кога видиш. Ова, за ова треба снага. Не се носи ова вака, ангелки. Види. Опа. Ајде, пушти да влезам. Оди, опа бре. Чекај, кај да ја паркирам. Тука, еј, мене сега не ми е поќе дрво ова, се врате на нормално, лол. Кај мене беше значи дрво израсна то. Бре, се блечи го вакуа дело, не му се работи. Море, чекај да видам дали фаќа. Да. А бре, цело го напунил. Живе, ти си крал. Ти си живе без тебе, ова ќе пропаднеше месец дена куќа ова без тебе. Браво, живе, најдобар си. Лайк. Е, так. It's my boyfriend. Ти, Миро, само со оние... Не среки некој знаеш опреш. Ама, ајде, ти си знаеш. Абре, што гори? Абре, оти тука палиш оган! Леле, пироман, види, леле, абре, тука ли се пали, бре, кен ми ги запалиш дрвата, за ова ли се трудев се... Леле, луѓи, тоа е. За ова ли носев толкава санка ни селост... Ето, луѓи, тоа е. Ке ми запали и дрва и све ќе ми запали. Чекај ова да го ставиме тук. Ц, толку. Чекај да видам што имам друго на листата. Три regrowth ви ти кажав. Затоа ќе треба да патуваме. Има уште нешто што може да го правиме без патување. А, ти кажав дека сега живе може да носи две дрва од еднаш кому ќе му кажеш? Не носи па едно току сега. И он иде од джим, сега и он ќе качува по две. Ма, ајде шо. Готвиме и пиеме. Чекајте, уште не сме почнали да готвиме и пиеме. Не знаете шо ме чека. Ко татко да си, ај ти си знаеш. О мај гад, чекајте сега малце другари. За тоа треба да одиме, да одиме, да одиме, окей. Ми треба сега дрва. Окей. Кај да го изградам ова? Дали го изградам надвор или да го изградам тук? Дали имаме место позади куќа? Имаме. О, бре, тука и ова дворче ке заличе нешто, бре, луѓе. Сега гледате, чекайте малце. Ке направиме... Лак. Чек, до кај оградата? До тук.
Svega ne znajete ni vije ni Anđelka što pravam, ali ovak je vidim mnogo jako. Ovaka? Tan tan tan. Tan taran. Ama ki mi treba tušte drva. A je negi rastat. Žimi se rastat Anđelke, lele, to je predobro što rastat se ja sami. Predobro je što rastat. Što, što praviš tuka? I don't know, I'm looking. Idi zoberi drva nekoj. A što si u pijami bre? Poslije ti studij si, gladna si, bila si, vakva si, bila si. Bo, bro, obliči se bre. Ne se šeta ovako dure, ovako promjenjivo vreme to bre. Da, ajde ti. Ušte može, utre može i sneg da zavrne. Ok, zijeme ušte. Tuka. Tuka. Hello, jole! Stefan, ako pobjeni kod utre ne je na stream, kje se vleče drug ili ne? Nope. Kje se kontaktira čovjeka čovjek je pobjeni na Instagram, duri da ne bide na stream. More be? Šo be? We going on a trip. Abe, trebaš da napravim jedna vrata od tuka da može da se vlagi od pozadija, majte. Se vligva od pozadija. Za ukuća to. Lele, ti mene mi nosiš? Abre, Miro. Like, žive, like! Najdobar si. Hvala, ti mi donese lavandečke ili što mi donese? Aloe vera i gizadov. Mi donese vabre poklon i mi nosi me saka mnogo. Ej, gotovo je dinge, to može se jade, Anđelke. Ti treba li? Okej, ja ili nije. It's cooked. Koliko treba ti zeleme? Dve. Taman, dve mene, dve tebe. Abe, ovije žive gi napuni vnatre? Ili ti staže ribi? To ih i polneša. More bre, žive, pojiče rabote od vajcama zajedno bre. Ama, kje plam meso svega. Lele, i lele, od pamet si izvadiv. Žive, zaslužuvaš odmor, sedi vaka bratu, ne stanovaj bre, ajde malce, treba i ti da odmoriš lele, neke da odmori bre, on je sila bre, on nema odmor za nego. Taka, treba žive, pokaži na cijela mladina kako se raboti, bravo žive. Okej, čekaj da ga dopravim ovo. Vide koliko ti donesu, zašto ne daviš nikakav kompliment za toliko drva? A? Ne gledaš koliko drva ti donesu? A, prekrasno, znači hvala ti, znači predobra pomoš. Ništa, nima problem. Anytime. Mi treba ušte samo jedan log. Sega ček. Sega? Lele, izgleda nemam. Što, log? A, čekaj, može bi se vnatre, može bi na policiji ti imamo stajano. Baš je simetrično. Šuš. Ne bre, log. E. Samo jednu imam. Ova veš Anđelka tvoja? Kje zemam, da znaš kje ti ga zemam, ama kje mi opravdaš. Što kje zemaš? Kje vidiš se, ne gledaj na stream, čekaj, ne gledaj, kje se spojamaš. A bre, ne gledaj! Ne gledaj, kje vidiš se ga. E, gledam. A, kje zemam, dobro je, dobro je. Open the door, open the door, please open the door. Delivery, delivery. Delivery. Neki. Delivery. A neki, oti sam jaz. Delivery, please. Ma neki ni... O, te. Thank you. Delivery, delivery. Lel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 
Mislio sa jedno drvo će vlese. Dobre, što je? O, dobre, ače, oke. Okay. Delivery. Oh, wait, my wait. God. Da vidim. Ajde, oke. Okay. Gledaj me se, samo svrti se. Da, ređu samo da ga ne radim. Wopa. Trambolina, or what? Wopa. Wopa. What? Wait. Skokni ubo. Trambolina, ovo je trambolina. Kako ripka. Čekaj, moram dvogled da zemam za to. Stoj, a ripka je na jedno? Seriozno? Oh my god! Lige, vo 1650-ta, kako mislite da si pravile trambolini i kako mislite da se zabavували lugето? Значи, морале да си наоѓаат алтернативни наши... Колко скокнав, виде сега? Како скокна толку? Многу скокнав, не знам како. Йоу! Йоу! Си направиме трамболинче, бре, види. Види шубо. Значи, шо играм? Значи, види шубо. Ема, playing survival game, or fun game. Шубо, what am I playing right now? Гледаш дека оправдано шо ти ги украдов тие. И сега ни фали уште едно тука. Ти фали уште едно драма? Не, ни фали уште едно...
A bre, šo bre, takav zvukot? Ti bre, držiš neka pila bre? Angel, a zašto praviš tolkavo trambolino? Zašto ni fali ušteno? Do we have to have this much? Pa, oti da ne. Ke odime vaka kako... Ke bideme... I koliko imaš tebe? Ušte dve, ama... Daj mi še čekje napravi. Daj bre, Anđelke, zabavno je. Ajde bre, Anđelke. Zato što nema da imame kaj da spijeme ako odime negde... Ajde još jedno. Ain't happening, I'm not putting it in. A bre, daj bre. Žive, neki ova Anđelka da ti daje se zabavljam. Ela žile poslupiti. Ela probaj go, žive. Now you're cursed. Arakanabra. Ela žive, tuka malci ti. Opa. Yo. Jo. Ela pa mene da odime vo ona. Koje? Onda vo ona. Sega tamo da ne ona. Žive, sedi doma, čuvaj kuće. Da, inače ono moja. Ne znam da li tamo slučajno je nešto update na to što mi treba. E pa sega da vidime. Znaš, Anđelk, glavno to nešto... Što je del od naslovot, jedno to niv, je deka sega vo forest postojat tenđerčinja. Tenđerčinja ubavi metalni, to je na thumbnailot. I tije tenđerčinja со себе носат и многу нови преаки рецепти и цел посебен нов кукинг систем. Рецепти? Чекај, имаме рецепти да земиме од негде или? Со самото поставување на тенџерче имаш рецепти. И сите имаат посебни дишес, различни имиња. Јо, Гјоле! Фал ти на 5 гифтед! You legend! До колку стигнавме до... О мај гад, веќе сме на 13. О мај гад, кочи! Ти си овај без систем. Ајде, че кочи. Палти, Джоле! Ей, гледи сега ги добија сите пета, ајде, ќе ги тебе преска, еден не работеше од дека причина. Еден не работеше, ја. Математика? Не бе, 12, бре, Стефан, а бре, математичар, од секогаш сум бил, чека малце. Нема ни да го собера. Ништо лайт болб си имао да само. Ей, тоа не треба. But the minute just... Yeah, but I need food, you know? Well, it's your lay. Ete, ovde ušte... Jas nemam mesto za lightbulb. Čekaj, tuka veče li? Ojojojoj... Med si ima ovde, dojde. Kade? A, veče li po spalni vedest? Nema ništa. Ma da ne lažeš ti. Čekaj, kaj je ovo? Onda nas otri već nebo. No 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 no. Eden light bulb ovdje mi padna, ama. Eden mi padna, ovdje će da go zemljamo. Zemljam fija sve. Na 200 like su šte 5 memberi. Ajde, dečki koji saka member, nekako stvari like na streamot. Radim spes naračno maskate, koliko beše seke ti kažem, be Voltaire. Pola dolar. Ne, ne, ne. Odskapa beše. Pa djole, stajte ljudje lajk na streamat. Maskata beše 3 evra. 3 evra. I ljudje, stajte lau da dobivate memberships ako nemate asistenta lau. Podete na poraketa na djole, asistenta lau ili dozvoli. Ako nemate asistenta, ki imate takvo nešto, ako vek imate asistenta, ki nemate. Oh my god, to je mnogo svetlo sega. Ok. Yeah, it's really quality, I like it. Anđelk. Hello? Leli Mira dojde. Leli oni dvajcata dojde. Čekaj sega da vidim kaj se nalagja tenđere da najdeme prvo. Da vidim samo kaj točno se nalagja ja. Дали ние сме близко до ова место, бе? Зашто никогаш не направија мапава некако да може да се зумира по-убаво? Чекај, видам кај се наоѓаме. О, се наоѓаме много далеко от ова локација шо ми ја предложува мене. Бокаси, че имаш море сонце, смешно прајано плаво. Значи, јас треба да гледам мапата вака. Не. Лепотан мој. Шубав си. Анѓелке, сакаш да идеме на пат? Sure. Ај, тргај. Овие шо сакат нека прат, нека кршат лава. Ако најдеме пештера, види, ако најдеме пештера и куќата не си ја затворивме, мајде. Ако најдеме пештера, влеземе во неја. Тоест не пештера, туку во underground. Па по тоа и одиме.
Moram ja da vlezem u nešto. Like, but you know, we should go underground. Ako ima vakvi, pošto nemam ništa... Da, čudim. Za ništa nemam ništa, you know? Ama se ja samo ide da mi kaže, Stefan, čekaj me! Pa čekaj me, vidi koliko si daleko od mene pak. And I'm trying to run. I ne zastanuva, vidi go, znači... Ma koji bre ne zastanuva? Čekaj se, ja sumoriv, stoj malce da se nabavim. Ne, nemoj to lako, da se izmurujete pa ćemo lekat. Ke posedime, vi samo kažete koliko ste izmoreni, ke posedime, ke ispočivame malce, ke ispočivame. Ajde, da odime, tako. Hajde, treba da odime, točno. Na, napred, kaj što gledaš, on je što se kukička i... I peštera? I peštera, da. Treba ko levo od jezero to tamo negdje. Ok, let's go. Pa trebaš da čekaj me counter na celi od serijal da se napravi. Šo? Čekaj me counter na cel serijal. Znači, šo? Koji ke broj toliko, niko ne može da broj toliko. Se umori. It's over 900. Inače, Gjole, da ovaj najnov update što je kod včera ili zavčera, da ga nešto. It's very new, it's very good. Gi pominuame nekako raboti što gi ima novi. Pa ne možem mnogo brzom na napred. Ne, da li piješ voda in real life? Pa... Znači... Drink water. Walter pesni pravi. Što ima ovdje to? Ima svega odime po tenđerinja. Bukvalno prvo kje zeme tenđerinja. Inače da sada napravim mi ogromna sanka što može da nosi i mnogo drva. Anđelka ne keše da se kaču toa. Ама не може, не може. Дрвата кога ќе ги сечеш, ги направат да растат пак, а не да останат за секојаш исечени. Туку по некоје време да се регенерираат. И останатите работи се уште изненадување за Анѓелка и за вас. Во текот на стримот ќе откриваме едно по едно. Има уште работи, окей. Има, ако не сме ни до пола дојде, ни со нови работи. Окей. Ама знаеш дека, мислам дека два апдейти ми снафме, right? Не бе, ова е вториот. Абе, кај се качуваш таму, Анѓелке? I don't know. Ама чекај ме, чекај ме! Кај е падна пред? Па не се качувајте бре горе. Ой, високо овде, Стефан. Не, ни треба горе, не се качувај. Yeah, we shouldn't sleep. Абе. Абе, оди, одгоре ке падни. Требаш да си ги земе оние моторчињата, бе. Знаеш, ке имаме скутерчиња. Требаше пиша некој, ама... Пиша некој? Да, пиша некој. Ту, бре, да прочи да ќе ги земе пјас. Ма бре, иди само права, ајте. Да, ама на вакви терени не е за такво. Имаме санќе, ке се зимнем од кајра треба, шо се секираш? Леле, снег има. Точно, бе, колку си паметен, бе. А, бре, тече мозок. Знај шо? Овде клавам санка и слайдам. О, не. Каде, бре? А, бре, отиду некој провалија, бре. А, Анѓелки се заглави негите. Чекай, јас тоа по-добро ќе го изведам. How do I leave this? Само мрдај некаде и ќе... Сеанс, ето. Глеј ме са мене. Глеј ме. Стефан умре. Абре, стаја! Стефан умре. Па оти не се става санката проклета. Види, не се активира. Абре, луѓе, мојата санка е скршена. Што да задржиш? Што да задржам? Кој ќе ја пушташ, само држиш левт клик. Като ќе скокниш, само левт клик. Ма ништо не ќе. Искршив и нози и све искршив. Ой, ја падна, види колку долу. What the hell is going on? Абре, ја не пипам веќе санг. Ама. Ајде, what the fuck? Абе, искршена е, кој да те викам? Значи, зашто не работи мојата санка? Че видам само што колку кросбоус имам. И да го отворам овој скин паучот, што го имам. 810, 30... Тоа е стадијалак да си гинем до 200, let's go! Уште 32. Идаш ли, Бранѓелке? Не, чекај ме, чекај! No way, I'm FK! Зошто? Па, да видам колку имам arrows, не знам кај стојат. Зашто ти се бре arrows? О мај гад, не имам многу, треба да направиме 3D принтер. Тенджере, гърл, јас Владимир, гърл, тенгере. О мај гад, као ќе го чита тоа Владимир. Ти горе си, така? Абре, тука не може да се рипне. Почекај ме. Чекај. Хвала ти, Гјоре, на 100 МКД, let's go! О мај гад, као ќе го чита тоа, Владимир? Йоу! И јас скоро стигнав, бе, знаеш? Па почекај ме. Чекај ме. Чекај, кога гледаш от оваа страна?
Значи треба тоа да е од страната на куќата. Оке. Бляли има вакви страшни чичковци. Само ќе трчам. О, ова е некој ново езеро. Јо. Иначе има во секој апдейт додават ко 50 нови езерчиња и рипчиња и се, зашто многу луѓе се жалат дека нема тезеро кај што играат. Нема за пике да поставуваш. Пичико, машкар. Сао. Пичико. Јо ли теде на четем кадесто? Чензири ГРРР, я си Владимир ГРРР Чензири. ГРРРР. Ангелки, най в желки ги изечем. Yes, please. Ама we како? Need it for water. Не можам да извадам катана, друг сум вода. How do we kill them? Now it's hard to breathe. I'm not in love. Абе, не направи пинг, да можам ти маркнем нешто. Е, направи. Ей, кој се дери, бе? На кој му се дериш ти? Но вие можеме... Скин? Не може. Не може. Абе, мислам направи, ај не? Useless са. Useless са, не може. Абе, чека си ставам армор цел, шо го земав. Не го ставив ја. О мај гад, колку имам. Море, море, колку сум силен сега. Абе, желки ти го оставивме. Да не излезе од другата страна, е неа. Да, ај, веќе пробам да... А шо ако и влезам вака некак? Опа! А, ништо. Шо бри. Са со ребридеро ке видиш на дебе. А уште ме те пак. Ама ова е мало желче, we can't destroy this one, you know? Ајде, само иди тогаш, напред. Чекај, чекај. Гереререререр. Чекај ме, чекај ме. Леле, колко има тука бушес? И ова е ново, знаеш дека додаваат цел време нови работи вака? Што е тоа што протрча, бре? Па, вакви грмушки и секакви свешта. Много е тука густо, бре, види. Леле, тоа се зајаци. Тоа се зајаци. Значи, само се чукам во овие дрвата. Кај, кај е тоа големо, тоа бе? Бро! Бро! Нема, јас да сум цаги мъка, цел ревенио ти го барам. Ма и он ќе го бара. Хвала ти, Джонале, на сто мъка. Срекен роден, нека му е срекен, долго вечен. Здравје, среќа, љубов и све во живот. Лена, вие изляни сме да јадам. Е, сум дали се... Оооо, мај гад. Јас се најадам. Буте, дршенје. Нема сега геререререр. Сао? Јо ли теде на четем кадесто? Обичаким к срекен радим джин лирики забарави. Чаки го читай, Владимир. Го вика Чаки. Пати ќе лей. Ако и патам секој странец. Чаки мага. Чаки мага. МК, Чаки МК. Ова треба да е кейв, цртичка, бункер, нешто. Као ќе го видиме. Не знам. Не, буквално не е маркнато. Освен ако, тоест не може да е тоа. А оваа пештера која е бе тука шо е? Чека прво видиме дали ќе го најдеме вака. Значи кога ќе се свртиш од таму, треба да е буквално ко... Чека, уште не сме стигнати до таму. О, мега, тука има нешто високо. Йо! Како се вика песнава, Тео Веле Менѓа. Испеано нашиот драг или шо ја дали е вапче не ги знам, не ги знам ни како се викат така да джабе. Како? И леле, лама се пентери овој. И види го ова мов. Не знам дали е мов, ама... О мај гад. Бре, видиш што додавале нови, колку е по-богато некако ова светов. Много е по-бо. Е, овде имаме спијано веќе. Еве да. Вакво. Ова другото не може да се дени. Ама каде е тенджерето? Хај одиш ти бе, другар. Е, и ме мават, Стефан ме тепат. Е, па сега која не си послушна, ке те тепат. Умри бе! Види колку ме мава. Абе, умри. Кај има луѓе тенджере? Значи, буквално бараме тенджериња во моменту. Оооо, се исиле бре. Стефан умрев. А бре, ајде, Анѓелке.
Umrev. I actually died. A bre, mi-a izvadit pamet. A bre, voi imam mnogo armor. Ok, vi ste skumre? Yes. A bre, po mene dojdoa. Oh my god, me brkat. A bre, Anđelke, zašto si stup daleko? A bre, kako ne napadne ovije luge? Oh my god. Da se respawnam? Ne. Ne, ke me savniš ti. Lele me sledat. Daj be, daj mi da trčam. Oh my god. Lele, koliko ima? A ti zašto ki tepaš uopšte? Zašto sa mene trčaš? O ti mi dojdo, ja i tako. Lele, ona u panika pravila ovako da si savne. Oh my god. Дали у паника праше тако да спије? Не, не, ова веќе беше тука, веќе беше тука, но добре. Амај. Ево уште еден дебил и уште двајца. Пази. Скин пауч даде овој, дојди земи го. Каде, каде? Овде, на неговото тело. Ишува се гласа. На телото негово, на ово. Ено, нам им уште дебили. Ама човек, не можам бе да го најдам ова, кај? Беле, деле, како мават. Треба да е буквално сега от тука само право. Пак умре! Бабе! Анджелче, оти ги тепаш! But we have to kill them, имаме skin pouches from them. Па, ама ете не можеш. Значи, и ревай време. Гледа, шо му направи, има skin pouch или не? Нема. Ама има. Окей, че и сега да го отворам ова. Абе, зашто не можеме да му вземе армор? Треба на сите да може. В апдейтота или? Што јадам? О мај, о мај гад! Чека, јадам јас. Анджелке, трет ревайв? Нема. Чекај, значи да јадам, почекај ме, плиз. Има уште еден, доаѓа. Епа, јадам. Доаѓа уште еден. Леле, цел армор ми отишел. На тебе. На дрво над тебе. Найс! Найс ейм! О мај! Абе не мене! Стефан умрев! Земи си ја стрелата. Еден HP сум, не може, не можам ништо да направам. Чекај сега, give me time. Ама, ќе ти дојат уше 5 души, ова е гляжек е нивно место, нема крај. Zero HP сум. Нема никак да ги убиеме сите. Пробувам да најдам тенџере. Ако не е тука, леле колку има вакви за тепање. Идам по тебе, ама сум 0 HP. Кога ќе видиш таков, не го тепај. А тој ако ме тепа? Нема те тепа, ако трчаш. Тук има пат, ама шо ако има пат? Човек, зашто нема бе? Много е лоша ма... Ей! Дали го најдов буквално место во несакајки? О май гад, го најдов. Крос несакајки. Не е ни обележано, никако не е обележано. Why? Луѓе, зашто ова не е обележано? О мај гад! Стајте луѓе лайк, не фалат уште 23 до 200. Гоу, гоу, гоу! Чекай, дали ќе ми даде ова убав... Флешлайт? Флешлайт! Ето, гоу. А знаеш дека овде сме мртви, така? Не, не, не е ова страшно, ова е... Варно е. Ако е тоа шо мислам. Ја, ја си? Еј, овде ќе имаме лут! Је, је, па... А бре, Анджелке, мислиш ли дека ја негде да носам гаќе што не треба, бре, Анджелке, ова е за се, се убави места, бре, ова све... Леле, слаби ми се батериите, знам. Ха? Не, не иди таму. Мислам дека не треба таму. Well, I'm going. Еј, чудо што не ни се појави пак на сцената. Знаеш, ова прв пат се деша да не се појави таа сцената. Окей, let's look. Овие не се отвара? Солар панел има овде. Каде? О мај гад, тоа ни треба. Што повеќе? О мај гад, и храна добиваме, све добиваме. Ако видиш негде тенджерч. Е, ова ли? Не е ова. Абре, дај ни тенджериња, бре, ни треба тенджериња. Гив. Тук е шо има?
Oh my god. Na nas da je za vas. Lutaj sve, lutaj. Sve ki ne treba eventually. Hvala lipa. Ne računajte na nas. Ne znam kaj stoja tenđerinjo. Tada je tuka samo da ne doje nešto da mi izvede pamet. Napravi mi arrows ako najdiš takvo zapečatenje. Što je opak ovakvo golf? Can't carry more. Ej, i tuk im ušte light bulbs. Ušte možem da sobiram jas. Energy drink. Ede ti za pijenje. Spasibo. Tuka što ima? Golf balls. Ede zapečatenje. Što ti treba zapečatenje? Strelit praviš ili što praviš? A? Ili sama kje si praviš? Da, strelit. Najde pravete si. Hello Tantrum, апдейтът е много голем до сега. Поминавме това дека дървата сега растат сами, дори кога ќе ги изсечаш сите дека се регенерираат сами по некое време, што е много добро. Друго поминавме дека живе сега, што поминавме бе? Живе може сам да лови риби и да ги става на сушара за рибите, да се прават све. Поминавме дека има нови онакви санки кај што можеш да носиш премногу дрва, има направено и basic и advanced. Ние направиме таа што е advanced и може да носи премногу дрва, може би над 40, не знам колку може да носи. Таа basic односи многу малце, ова другата да носи многу. И сега бараме буквално тенџере кај што можеш да готвиш храна. И со тоа тенџер имаш ко десетина нови специјалитети што можеш да ги правиш, што имаат и пре смешни имиња и многу јаки комбинации што... Ама ти така се спојлнуваш, Стефан. Па да, ама некој треба да научи што се дешава и да гајда. Така да... And you took that responsibility. Cooking pot collected! Него ни видов, ама го колекнав. Кај стои сега? Ова ли е? Ете го cooking pot, не го гледат од мојата камера. Ама, ете го горе. Тоа шо е црното горе. Ова е кучинг потот. Леле. И од тоа еднаш прави и може да стркате ко 10 пати од него. Тоа ми треба зашто ова ангелка иначе све ми јаде. Raw fish collected. Те чекам тука да се осигурам да ќе ја вземеш кучинг потот. Специалитети, да. Значи буквално се специалитети. Однако со пријак имиње едве чекам да ставиме тенджера да готвиме за виде шо се. Има и други работи, ама тоа чекам да дојдеме до нив да не ги откривам се од еднаш. Исто така има трамболини, не се трамболини, ама ставаш онака дрва во четворка и над нив ставаш она тарап што се прави шатори со нив и служат како трамболини, можеш да скокаш на нив и тоа го направи. Го зеде, оке. Навака ќе лутаме цело ангелке. Yes, it's loot. We don't have anything. Зашто бре овие не може да се земат нудлите? Луѓе извичник инстаграм за гивавеот. Еве едно може... три рамен земав. Найс. Тука шо има? Енерджи дринк има. Let's go, let's go. О май гад! Татрум! Пет гифта, дали ги се гифнат сите за гифт на ангелке, само тебе не те сакаше нешто ова денес. Ма. Пал те Татрум на пет гифта, дали го ричнафме голод? О май гад, го ричнафме. Го земавме ово новото исто! Ангелке, нов сут. Овој ќе му го дадеме на живе. Space сут. Нов сут. Ей, шо е ова бе? Site map? Luxury bunker explored? What? Йо, па сега по ново вака се отключуваат на место со... Ей, шо е ова? Not sure who these guys are found 8 of them. Cave 07. Пафон имел портал. Йо, what the hell, dude? That's sick. Ја, почнува да ја градат убаво приказната почна. Стефан, види? За неколку месеци ќе имаме целата приказа. Ај, клај го и ти да видам како изгледа. Ебе, види се на стрим. Хелло, Ана! Јас ќе го чувам за живе. Абе, клај го и ти? Види се на стрим. Друго апдейтам јас ова. Го ричнав ми денешниот гол, фала ви луѓе, премногу фал Тантрум. О, ам кјут. Thank you. 17. Еден повеќе. Окей. Дај бе да сменам батериите на ова, имам ли батерија вопшто? Имам еве ги. Батерија... Комбайн. Јо да нас утребеше во...
Oh my god, koliko sveti ovo? Punk, a bunch of crazies ride my boat and seems they were killing themselves on this island from Sedam. Do we have insurance for this, lol? Ništa nema. Da li ovo ni pokažu? Da, merite gore. Merite ga merite, ama ništa nema neke merite. Ma ništa nema tuk. I sada nakade? Tuga bef me? Bef me. Ama šo imaše? Uuuu. Abe da niskočime na kraju peštara da ne možeme da se vratime nazad bolje. Ili? Šta ima tuga? Ništa nema. Oh my god, you're pushing me, go away, go away. Yo, kekz! Ej, mistuka. Što piša? Bro. Bro. Kaj se be, kekz? Kekz, hvala ti na treti mjesec membership in na row, thank you bro. Da li si dobar brat? Ušte barat Tenđere nego najdov me, sada god odlutuvam mjestova za da si jeme ravoti. Uvijes me vo... A, Tenđere tako najdov me. Ej, abe kako imam pojke, nemam... Move, jer jes. Taran, abre, hejej, aman te bre. Da li ama jeziva tuga, znači go mraza mjestova. Čekaj, Adam. Navaka šo ima? E, navaku pešter ideme, ne, sad rake me nazad. Zide mec ovda? Ne. Zed of action camera collected. Eee, to je novo. Kaj najde action camera? A, zemam fijas. I sada možeš da gledaš. Kaj je to? Where? I sada ima snimka što možeme da gledame. Kaj? Yeah, but where it is? Evo, odmah do flashlightot. Do flashlightot, okej. Let's see. Luge, da li ste spremni? Zašto ja nesu? Let's go. Oh my! What do you mean? Čekaj, stoj. E, a možem zoom. What? To je mrda čovjeke! What the sekta? Stefan? Ova nije otkrivao od prikazata što se dešavalo pred da dojdeme na ostrovod. What in the sekta though? Dude. Oh my. Where are we, Stefan? That's why this place is cursed. Ej, sada se ovako. Gledaš vo forest, kaj šo sam? Da. Šo prat? Se pret... Se pretvara tu... Ne, umre, what? Od šo umre? My love. Oh my. Toliko? I ima na mapa da svega različni action kamera kje odime po ušte jedan obavezno. I tamo kje ni kaže druga snimka. Ama obavezno kje odime na ta. Svega angelke ne odime o namo u peštera, dok se vrakeme nazad i odime na novo mjesto. Why? Zašto nekem u peštera da blaga. Tamo. But why? Zašto ga zadržime džabe i kje ne istepat samo. E pa počekaj me, ček. Odime nazad i ke vlezeme po ovako. Lepak ne počne ovo, čekaj, I'm cursed, wait, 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 I don't wanna watch this. Sega odime da... Sega znajte nekaj ću odime. Ajde si napravim ušte pet vakvi i aj. A Jelka ugleda če to, da, da čitam od vreme na vreme. Koja će se spomne Lugia Forest, vi je mnogo poznato da kao Forest imaš jedna jahta. E tuka sada nema jahta, ama ima dva novi, kao se vika, imam zapišeno, sailboats. Tije dve sailboats, treba ga najdeme i na njih imam isto taka rabota što treba ga zajeme. I kje vidite kako ga stigneme kje njih, samo treba ga najdeme. Ovdje biše pečataro, čekaj da vidim kaj biše pečataro, samo sekunda. A bre, ajde, samo pečatite nešto. Pa moram da spečatam na first floor. Ovako da forest, that's me. What do you mean that's me? Do koliko čas će vidjeti streama, do kaj, ne znam, 10, tako nešto? Yes. To se vidjeti. Ako ne treba da izlegvam, ako treba da... E, drilica veća to, a valja da, valja tako nešto mu daj. Oh my god, najjezivo to nešto. Kaži, neko je dobro smuti. Ovesni snegolki. Cimet. Jabolko. Mliko. Dobre, do kajike, kolak je izlezem od mjesta ovo? Ajdelke, skroz se ga će vjagore. Zato što naskoro imate vlog od Berlin, dečke. Abe? Zašto nema snimeno video jedan mjesec? Pa ne snimam video, sam streamom. Nekam cimete. Pa mene mi je ovo predobro smuti zato što se cime. Drugo smuti, I don't know. Abe, da ne može da se vratim ja nazad? Ili može me? Može me ja se vratim, ama ti sad se izgubiš. Ja sedem vlegov vo to, ama počekaj me sad. Ama nadvor može je temnica, oh my god. Može li ja postam tuga kam za snim? Ama nemam takvo izgledaj, ja sad. Šator, mislim da ga site sve kaj tebe. Da, nemaš. Da, kje mora ti da napriš. Oh my god. Ajde, te čekaj mi. Da koliko bebi ima ovdje su umreni. Nekam cimet. Ja se obožavam cimet, so... Kako si pominu Germanije, Anđelke?
Tantrum, дай бе стая слика да на на што ти е на Discord, стая на YouTube да да имаш слика некако. Да не стои тото. Стај си сликче. Како си побираш во Германија? Само скоке нагоре кеше тоа. Убаво. Можеш и поубаво да биди. Од топ 4 екипи завршивме четврто место, ама да ви кажам право, нашиот тим и нашиот важно е да се учествува. Не, и нашата организација се презадоволни со тоа што воопшто појдовме во Германија, затоа што на сред, пошто ова беше како лига на шампиони, хе, и немавме шанси буквално пред две недели, не знаевме дали ќе одиме. Ајде да објаснуваш само напри едно вакво заспијање. Yes. Пред две недели не знаевме ни дека ќе имаме посебилите да имаме Берлин, затоа што изгубивме играч многу битен во тимот. And yeah. Изгубивме немили настани се случија и ние бевме пресрекни што воопшто успеавме да бидеме таму. Слеп. З. И ми вика дека сум многу tired. You are tired. Did you sleep already? Стиснав за, ама сега ми коче цела игра. Ето го. Oh, yeah. И сега се надам дека не го направивме само обратно кој што го направивме предски, дека сега вистински ќе бидем натре надвор дење. Ако не е дење, зафркнав работа макси... О, добре, дење. Не можам ово да си го соберам сега, значи заради ова што фаната шукај трамболини. What do you mean? Трамболините беа преаки. И требаше да дали ви се допадна мојата трамболина? Ви се допадна, знам дека ви се допадна, не мора ни да одговорите. И Виена за 10 дена и организаторот ни рече нема да одите од турнирот нормално и така. Иначе ќе се прошетав и Виена. Леп. Ќе одземе си Стефан да види видео гај. А, чекај сега да најдам локација. Тебе не убо, чекај. Ма у тепе гајте. Живе, шо бараш тука другар? Кој те викна? Стефан ме тепа. О, ме. Ајде, ќе не се тепајте со непријатели, тајте. Ама тие се тепат, види ги дебили. Пишувам да не дам локација. За да не се тепаме, тука да идеме директно. Yeah, but let's go, cause... Пази да не те истепат овие, значи. Ме гледат. Не знам накаде е тоа. Луѓе, дали некој знае кај се двете дрилици и случајно некој ако игра да знае кај е локацијата, зашто не можам да најдам. Во морето, брат, не се во морето. What's up, people? What's up? Кај му се? Е, сега умре ти. Ти сега умре. Дали сериозно таму кај што ни беше домата? Skin pouch. Леле, со што го маваш? Yes. Skin pouch има и лазе ми сега. Кај? Ти кај одиш, ти. На него. Океј. Дај ми бе мец нешто такво, да. Чи колку се лоши скин поуча јас? Чекай, морам да најдам кај... Ајлка, снимете видео на Smoothie Challenge, ма не ќе Стефан да снима со мене Smoothie Challenge видео. Така не знам дали се глеа. Дали зле треба да се вратиме назад кај што си бев? Стефан афака. Ко секој ма... жафа како брейн. What do you mean? Абе ние умреа Мириан че без Стефан дури си афака без Стефан. Е, да треба се вратиме назад. Значи не накај што се овие глупите работи, туку од тука само право, оке. Okay. Че видам дали има скрин. Жива ли си Миро? Жива си него како? И петија четврти завршите, ние пак ќе се гордееме со тебе, точно така. Ајде, Анделке. Тргнувам да не викаш, чекај ме, чекај ме. Па чекај ме. Ама чекај, не знам каде. Натака треба изгледа. Да, натака, у свари. Навака. This way, this way. О, ти има три нодзе, Волтер. Нормален човек има само две нодзе и две раце. What, зашо?
Оти имала трета нога Мирјанче. И затоа... Не произведува се уште во станчење, панталончење со три нодзи. Која ќе... Ама ќе почнат. Она ја поставува новата мода. Леле, што е? О, мај! Даниел! Oh my. Ски до начетем каде 250. Абре златни. Абре зашто не ми ги прочите моджињата овој Владимир бре. Па ти Даниел на 250 МК да е златни тие со круна, ногти, игра и папагал. А ти Даниел. Да, он тата чувај. Кога викам другиот Даниел кога дупло се слушам. Од незиниот микрофон на слушалките. Thank you, Daniel. Како сме денеска? Дали си на работа? Дали денес пееше бейба? Бейба, it's kinda crazy. Таа во джим песна треба да се бласнува. Ма мене по грешка ми се пушта и не ја гасам никогаш. Значи, знаеш однака слушалки и во джим изгледаш некако сериозно ко вака, нешо си? А усвари у слушалките, бейба! А де шо правеше, трчаше или шо правеше? Одев брзо. Вау, джогинг! Дека day off, no day offs. We still use those. Nice, let's go. Уште 4 лайка, go! I like the dedication. А каде би било? Мајде бре Даниел, ти да не кампуваш таму на работа што си секогаш таму. Ајде малци дома некој одмор некој. Да не кампуваш рече. Па вика каде би било? Треба ли малци дома нешто да одмориш малце? Ајде веќе по цели ден ви секој ден работа. Оти не кеш да снимаш видео со Ангелка, па не кеш. Абре што е ова? Чекај, има во него населени или можеме да ги лутаме? Йоу! Ангелка влага не прашва. Ле, види црева овде. Шо е ова, бе? Иу! Цели котлиња! Абре, види што правиле на кутрите животни! За ова врчак се бореше. Види што им прави. Ле, овде крв! Види! Бро, не можам да гледам вата. Зашто така направено? Оти не можеме да ги земеме. Јас одам само. Оти не можеме ги земеме. О, бега, Ангелке! Работите ред аларм, ред аларм! Много ги има. Много опасни батковци. Ами лез же слуд да рај цај дно. Лив. Аборт мишен. Ей, Ваков има овде. Лив. Од лошите. Лив. Easier said than... Йоу! Йоле! Абре го хитнапме денешниот гол. Колко беше голот, не се гледа, а се гледа море 16 беше. О, идахме сега на колко 22. О май гад. Ала ти Йоле. Накъде трябва да се дижиме бе натак? Окей. Значи нагоре, ама не знам дали се качуваме нагоре. Санките кога не работи. Леле, каков си дедо со мустачиња? Бейба! Ели! Погрешка беше... Жими све. Значи буквално се вратив по тал тап и стиснав на мониторот и само тоа те да бак. Зеде ме изкасапи. Мајде, ништо не ти така расте деца. Уште да растам? Па уште него шо? Тоа пара знам нискас. Алти Дьоле. Roblox build. Roblox character build. Немам. Паум. Gym, Juice World, let's go. Чекай сега да видам точно. Абре, кај ми отиде? Чекай. Сега от тука? Не знам кај се точно, како е форма има таму. Дали е тоа или не тоа? Дали е ово, ако е онда ово, зашто смо ми долазили? Леле, почнам горе на толку. Толку се едим. Абе, шо е тоа жолто да шо е маркната, го гледаш? Кое? Јаме нешто на маркната. Ей, да! Пази, има луѓе, пази. Just run, кој ќе видиш. Леле, се истркала баткото.
Нов механикал с... Леле, ово се крие во ово, видим. Love and I hate you, then I cannot change tan, you. Tan, tan. Mislim da se ne treba stav Goldstone, ne! Nikako. Bejba. Aj bejba pušti, aj in naša. Posle... replay, chat replay is off. Divljala sam, divljala, divljala sam. Čekaj, chat replay off je zaradi toga koji ti manat yes. Claim? Oh, to je so stupid. Yes. Tan, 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 tan. Lele, se nadam da kidam na vistinsko to mjesto, ama ne sam baš siguran. Možda li nekako pubova nekada da vidam. Da li sam safe? A je vanjel kad dođe kod mene dve sati kako pominat se. A, tu ga je. Znači, došto si dead ovakav neubav, ne možem da te gledam. A bre, alo, što mu fali, što im fali na dedovci? Da, ajde, žite se. Hate za site dedovci udri, ajde, to da treću. Wow. Znači, od tamo se dvižeš ušte nataka i ga naogeš, znači definitivno se tamo. A znaš kada, pazi se, ja ne stoji odmah do mene da ne te udram koji se vratno pak na ekranu. Čekaj i ti ne stoji do mene, Lele. Pak me udram. Znači, vaj. Znači, bukvalno ne mislim da kada te potkače zašto biš daleko. No, te predupredi. Kaži go. Kje skoknam od ovde sega, ajde, čao. Znaš, nemoj da skokaš, znači žiti se. Znaš na plažata, tamo koga imaš jedno škaj što se kojaš, sakaš da tepam jedno 20 batki koga bija? Aha, okej, okay, bukvalno tamo je blisko. To... Ja. A šo ako gi stepam, actually? Maso, što gi stepam, gledaj koliko smo zagrevati. Zašto nikaš da se tepaš? Zašto, gledaj koliko smo zagrevati, umirame po stopati. Nemame ni med, ni ništa nemame. Ama umirame zato što ti ne tepaš, ma, you know? You're ajde, not da. Helping me, so I have to die. Treba su streli da gi tepame. Bejba. E, već sumbe, zdravenski ti kade si. Pozdrav, pozdrav. Što je povrzano to sa četot? Ko je? A, ne znam što je povrzano, zašto samo YouTube ne se normalno. To ti mislim da kad ti to je samo ko kazna, poviše. Za pamet za drug pat. Me ja znaš koliko stari streamuje se koji den claim izlegva nekoj, znači... E, vakvi ima mnogo da davano po igrata mnogo. Za ako sakaš te tuka kuća da izgradiš, da imaš tuka source of water. Затоа има многу надавани. Не, не, Волтер. Овој Данијел е здраве вски, без сова, без не здраве. Абе, без е. Здраве вски. А, да, абе, сите се през без... Анджелки. Дај бе да се напиеме воде еднаш. Снимав Берлин влог, ама не знам шо ќе испадни и дали ќе излези воопшто нешто. Има снимено Drunk McDonald's sitting at 4 AM. Немајте. Леле, дома дојдав мене е вака така. Значи ова колко ни било близко до дома, имаме дрилици близко до дома, бре. Абе, сега ќе се вратиме, сега само трчињата да идеме или не? Кеш, абе, тука сме, веќе стигнав. Да, дома сакаме да влеземе или? Не. Pa to žoltoto je kaj našata doma, why don't we go? Dama, zašto je žolto? Niko još nemaše žolto. Yeah, let's check, maybe our house is fucking dead or something. Ne bre! Anđel će, let's go. No, I'm running from. Vidi koliko ima sticks. I s obirom side ni treba. Sagam da vidim što se dešava, zašto je doma žolta. Ništo ne se dešava neko nov marker. Can't carry any more sticks, to je. Lelelele, ima batko. I vidi se, a batkoto koga nego čepkaš, ne da čepka ni on tebe. Pam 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 pam. Ne, niko se ovo piše, no ja to vikam, a Vanjdelka nešto ne gleda. Leli, grmi. Da li ova dozda bi se slušala luge vas mnogo glasno ili ne? Bejba. It's kinda crazy. Abe, znaš što, nemam jedno ovoj screenu stvari. Nego nemam ono drugo, no be. Ajde tamo dođu Anđel, kako zna kada je. Gdje go napravim to. Lele, kolkavo je. Znaš što je markirano inače na mapata? Ova što je napravljena ova ta sanka. Seriozno? Yes, that's marked.
Йо, бе, то е найс. Дойдов под Right Food by the way дома. Е, убо. И тоа го кажува от каква неќе ги изяде сите. А. Не, ама стварно ми треба и за healthy and shit. Майде. Спија, ставара. Ма какво спијање, бре? Send me coffee. Од... Знаеш од каде. Go, go, go! Дивљала сам, дивљала! Фала ти, Данијел. Ке ми ги дај... Ке ми го дај ревенјуто, Стефан, no worries. Де се вика Данијел? Ау, хай. Јоле, бил! Сал! Данијел, кај ти го спијаш фул? А после ова ќе вам да шетам. Омагат кака прочита. Пала ти ќе на 100 мкада. You legend. Омагат. Адел ќе ночарите кадевици. Те ми е пар. Знаеш колко си далеко од мене? Па таман цел ден си го собирам. Ке одам на едрилица сам. Не. Шао, стој море. Како емоджито сега. Ма, и ке чекаш и збора и се сочет. Ајде, чекај ме. Чекај ме, чекај ме, Степ. Бро. Ке дојдам и ке ти... Ова е стрелата, ке ти ја закачам негде. Ма, ајде, трчајте. Ей, да. Се зајде на очар и ти идиш унапре. Го сопрев процесот. Е, упо. Илјада нови работи све правам. Ама треба само да го напам. Јас бев во Берлин. Најс, благо и како си поминао се надевам по убава. Јас секунду одам во Берлин. Чекај ме. Ајде, приидеш ли? Еве трчам луѓе. Што голо око ова не може да се види. Мора ова да го употребиме. И пак не се гледа. Oh my god. Oh my. Браво, Волтер, се надам дека се помина убаво во Берлин. Питно има нови слушалки. Кој има нови слушалки? Ја. А? Апре. А? Ајдетки, AirPods-од, се слушалки, тип на слушалки. Ај, сори, ја. Ја пробав, дечки, бев во шок. О май гад, ми идат, вакви, ма не те чекам веќе. Ми не, да ме, чекај ме, значи бев во шок, ги кладов на ушите и тоа беше таков heaven, I need them. Any sugar daddies? Стефан, ај роден ден ми е за неколку месеци. Early birthday gift. What do you mean, ехех? Море, луѓе, видете! Апре, ова се големи едрилици? Йоу! Абре, Анјелки, ова не се мали едрилици. Шо збора тебе, шо се едрилици? Абре, едрилица, абре, Анјелки. Ама почекай, не сега види, уште трчаш, значи стој мирен, плиз. Види го шо прај, чекај ме, плиз. Стоп. Со што? Танка? Не се отвара. Умре? Те молам, види го стримот. You deserve it, but you don't wait for me, it's your karma. Мрама, зашто не се отвара санката? Мојата се отвора, ама не паѓа до надолу. Oh my god, бро. Мојата се отвора. Revive me! Каков скок беше тоа, oh my god. Клипт, ноооо. Не можеш да поместиш рекламата, камерата, може да ја поместиш погоре? Која? Кај шо гледаш ти. Не можам. И не сакам. Значи само revive ми, ми те истече кога времето. Не ти истече, чекай да резам да ја лукнам. Ей, те резнав, како бе? Ме резна, yes you should. Мислев дека те тролам. Чекай, не влагай сама, чекай, едрилица. Йоу! Ама, ајде, чекам тебе. But I can't get in, how do you get in? Йоу, манјелки бре, не знаеш ти, види бре, ја треба малце сила. Бре, тука треба... Зашто нема? Тука треба да има тенџере. Може има на другата. Абе се туркаш. Пази внимателно, тука треба да има и таква нова екшен камерче. Ете, не го најдов. Каде? Види колку е фенси ова, what? Оти не живееме. Екшен камерче. Чека, гледаме. Йоу!
А бре, што прават? Ова била недрилицата со снимки, бе. Yeah. I mean, шо гледаме? Леле, овие уште сектата? Јо, чекај за на стори. Јо. И шо изгледавме? Јо, ма не знам, ма малце, малце, по малце, ќе дознаеме некога шо било. Секта. Бре, ајде тоа. Леле, колко е убо, значи ова? Абе, уш едно има тука. Или? Ми вика, can't carry more. Абе, неколку... Абе, да не имат сите различна снимка, или? Абе, види колко има тука. Абе, много има камери. По земјата, види. Види, сегди има екшен камери. И тука има на земја. Сегди има. Не знам дали ако фрлиш некоја, земеш нова, дали ќе има различна снимка. Нали, цааш да го пробаш тоа? Има различна? Чекай да видам, не, валјда не е тоа. Let me check. Види бри, има венци нешто праве, ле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 л
дека... Йоооо... Види колко има нови камери, бе. Не, ова е истото. Ей, има куфер тука за отварение. Ей, са два медз! Четири медз, ангелке! Медз for days! Йоа, знаеш колко ни е близко от дома? Ако се регенерират, ки имаме за секваш медз. Ова не е преблизко от дома. Окей, that's really nice. Дали горе онамо? Ей, може ще нещо дойде? Не, не, не заминувай. Ropes? Йо бре, дрилици бре, види ги опасни се. А кака е другата? Е, не. Немаше две? Е, не, е, не. Йоо, луѓе. Е, скуча ла спаля браз, де разбруха се. Де разбруха се. Опа, еве, тенджерче. Оу, не, можеме само едно да носиме, па добро, доста ни се две. Тенджерче со поклопче, луѓе, гледайте. Абре, што прави така? Има и... Ой, леле, има и водопад. О, тука има вакви. Јадење многу. Леле, види ги тима, види го ова мач. Види го ова мач. News paper, missing CEO. Missing CEO? Йоооо. Ovdje ima light bulbs. Edward Pufton and his family are still missing. Authority still looking. Majde, kakvi authority. Ovo što je? Ako zaminešme od... Ships are safe at... To je ovo bre, Anđelke. Ima energy bar tuka. Na frižideru. Ships are safe at port, but that's not what ships are built for. What are ships built for? All alone. Yoooo. Йо. Can't carry more meds. Чекайте, однака се напивам за да carry. Леле, колко има meds? Meds for days. Cool, Савия. На кого му е за 3 дни роден ден? На Саги мога. Хайде, Стефане, пушти га да изтражи други брод. Колко трябва да пуштам, пък изтражим от двата. Дали влезе сеги, дека ще може... Абе, тука влага вода, оба буквално Титаник, види. Стефан, оти 4 тенчери има. Вода има внатре. Тако бре, 4 тенчери има. Па, две шо имаме и уште две такви. Па, може да ги оставиме дома и се вратим понове. Мув! 5 евро! Мув! 5 евро, 5 евро, брадар! Абе, ајде, ко ние се шо наплатуваш за УВЦ, дидам. 5 евро, 5 евро, 5 евро! Ко ние на граница шо наплати... Абре, ајде, бре. 5 евро! Си идеме дома? Чека да видам. Направивме санки, 3 growth, cooking pots, ќе ги пробаме дома. Тарп, стул, лок, стракчер, трамполин ги направивме, сейлбот, најдовме. Екшн камера се отворивме две. Командите нови на Кевин ги најдовме, спейс сутот ги најдовме. Ни останува туше две работи оти шо ми се запишани, шо дори мислам дека тоа не е близко. Дали памтиш дека некојаш тргнавме по... гитара и никогаш не ја вземавме? Имам. Дали сакаш сега дори имам по таа гитара? Ајде, кај ако е близко. Затоа што сега, вториот дел од насловот, што готвиме и пееме, направи ја да можеш да ја дрнкаш гитарата и да ја свириш у различни песни.
Wow. И се много повеќе сакам да чека сега ќе поборам. Guitar location Sons of the Forest. Business, business. Ама тоа е она огромната вакво. Looking for a better place, something on my mind. Огромната пештера ангелки. А може би не е тука. Ако не е тука, не знам ни дали дидеме по низ. Чека видам на одзумирано кај се наоѓа. Се наоѓа на таков брег. Дали имаме таква, ние нешто тука. Изгледа е небе, не е таму. Луѓе, дали некој знае на памет кај се наоѓа гитарата? Ела, ја знам. Ништо не знаеш. I know everything. Зашто не можам убаво мапата да отворам цела, бре, да ја гледам некако? Значи, многу ќе им помогне, се надам некој апдейт ќе направи тоа. Ако ова е таму, тоа може би е таму. Дали луѓе сакате да дојдеме по гитара или да идеме дома да правиме? Мора секако домата не е близко. Хајде прво до дома да изнапраиме јадење. Кај е дома, кажи ми. Кај што свети жолто. О. Па после ќе одиме може по гитарата. Ќе одам by the beach, I need this walk. Знам јас точно, знам. Знаеш сериозно или тролаш? Свирајмо гитару пред Мирјаном. Тој дан е оно и дечко ми од Црна Гора со наморе. Не знам. Гитарата знам кај сте во. Каде е? Вотлав Талич, бро. Абе, можем да бидат горе? Нормално така е на инглиш. Валја, можем. Сигурно нема да... Валја, можем. Why would I talk Macedonian? Добре. Дали можам да се качам, плиз? Го! Лели, зле, не можам да се качам. Дали ми се види ако зиплен гейм? Кој ќе го изедитира Стефанатор, кој ќе го изедитира, тоа ше ќе биде ќе излез. Дали, не можам от тука дин. Ти кај тргна, бра, Анѓелке? On my mental health walk. Кажа покрај морето. Ја барам начин да се качам горе. Си шетам, еве, е, сега умрена се. Дали си кенив? Желка. О, Желка. Let's go, ке имаме вода секогаш. И кој ќе биде вакво. И кој ќе биде зима. Ей, храната се взема. Видја каква е, о май гад, Стефан дојди. Можеш овде, не можеш. Идам, идам. Идеш? Тука сум. О май гад, this is sad. I can see her insides. Аха, Анѓела, па за тоа не мора да го видам, не мора да дојдам. Топчиња се, значи жолти некој. А тие чичкопците кај се шовеа многу? Не знам тоа, јас, I don't see, it's not here. Look. Чекай, немам трчање. Ти го пушти тоа? О мај гад, зашто има такви? Уште мрда бре! Го взема оклопот? Yes, откаде се качиме горе? Дури месо. Како се качиме горе? Значи, go by the beach, it's so peaceful and beautiful. Ама бре, треба горе да одиме дома. Ма види колко е убо. Ма никакво. Keep walking. Мртви желки насекаде. Тука да нема нешто, йоу. Тан-таран-тан-тан-тан-тан-таран. Што мрда, желката? Ајбе, зашто нема начин, барем некој зипле нешто да постои да се качиш догоре? Епа, затоа ќе одимо до колу и ќе... О, бра, кој зна да кај ќе стигнеме вака. А кога се слеша таму? Тука не сме били никогаш буквално. Што е ово? Шо? А ја. Зашто има вак пиви? Јади сте ово гладен си. Чекай се, ќе јадам... Кен опенер, со шо се отвараше, кај е тоа, ебе го? Ама ова рекоја, мислам дека помалце хила сега. Че ја видиме? Ммм.
Приемал це хіла буквално. Порано цел те хіла шо. Упс, гарно вода нема в ова. Има зиплен. Каде има зиплен? Нема. Хіла одовди ке право ме да се качаме. Леле, едва чекам да ги видиш рецептите. А я да ги прочитам убаво. Я само прочитав две, а има премного. Ама не читай сега, а? Ке видиш, ке видиш. But don't read now. А не ги читам, как... А бре, не ги пуштай ти, бре! Да не ги изглужда на тия штурци, бе? Иначе има много suspicious sounds. Тан-таран-тан. Night club entrance, шо пичи бре, Лео? Кой night club? Ха? Да, таму е. Убаво кажу. What night club? Само мене ми треба на кај да се најде на мапа да тоа. Night club? А бре, сме биле на тоа место. Таму ке шо беа оние бужис, ке шо вечера, ке шо све. Ооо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 
Nice information to your team. Znači... Very good team player. Ima Ziplina Forest. Abe da, ma ja zborev za da imao namuke što befme. Od samate igra da bide dadena od majka. Da, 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 da. Za da može se kačima po tije strmi da takvi. Stefanator missed his... Abre, ajde. Tan, taran, tan. Oj. Oj, ogu, je me vide nama, tuka nema ništa. Ima prevrtan golf kart. Samo kaj mene vrne. Od kaj si ti, ili ove od Skopija? To jest ne, koji reče Volter, Volter od Skopija si? Tan, taran, tan, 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 tan. Mi treba točno na mapu da vidim kada je to gitarat. Ali aj prvo da završim od svoj jadenjota pa kje vidim. Sada će gotvi me luge vo... onakvo. Vo tenđerč. Specijaliteti nevideni. Kje pravime i manđi i sve kje pravime. Marta, hello! Kako sme deneska? Go, go, go. Anđelki, ideš li, Anđelki? No. Sada će pravime gozba. Samo ne znam, ne napravim nikoga šta ne se krši, to se nadam ih ovo vedat. Da ne se krši u ogan koji ih napraviš sa kamenja, sa sve. Sakam da mi stoji za sekugaš. Jedna ribija čorba za mene, sada će napravim, ja će vidiš za veke napravim. Znači jedve čekam. Arnic mi vije kako ste, dali smo dobri, nijesmo odlični. Drago mi je što i vi jeste dobri. Evo, naša da kuća prekrasna. Lele, sada će vlezam preko mostot. Evo, vi je drva što ih gleda. Primjer, ova ima niknato pak. Ona u namo ima niknato pak. Sve se ova novi drva. I ovi je što ih gleda, sidi što se sjeća, nisi da će stanat drva pak. Ima li nekoj doma? Lele, lele, vidi kako je ova. Miro, doma nisi, Miro. Sega je kod drvo to što reče. Jo, vidi Amara porasna lova, bre. Može da se bere ova? Može. Sega kak je da je Mirija na sveke over. Abe, zašto je ova tuga? I ova da ne raste nekako? Ili ti ga imaš pogreška stajano? Ijeme drvo u sred kuća. Evo ja trambolinata za tije što nema video. Ijeme trambolina. Što možeš da si skokaš vaka. Sada ne go fatim zaletot. Ali ja, go praviš ovo cijelo vreme. Možeš ovo da go praviš. A, evo nije i sankata. Možeš vaka da voziš. Ama ne možeš da voziš čovjek. To ja sam sprobao cijelo vreme. Ama možeš vaka da voziš. E, sada ideme da pravime gospu.
A brat, kaj imaš jedno drvo? Daj, ne zemljamo fatakvot. Ajde, vreme je za gosp. Kaj je to? Moram se u knjigata? Fire. Ne je to. How do I start a fire? Da ne treba drugo to knjižu, lebe? Ili tuka je? Anđelke! Ej, kje stavam vakvo rain catcher, ti samo koji kje doješ da je takvo... Daj kje ostaje me negdje na sredina, neka fakje ugodo što... I da je tu kje ostavam. Ti staje to ođelka, tako kje doješ. Ti skok na ve? No. What happened? Take me back. Oh my god, only video that shows it is it? Znači, od jednaš, pozadi mene slušam deka neko skoka na trapot, gledam nešto deka malce letnova i padje i umira. To biš tebe ververička. What the hell? Ververička skokna na trapot i iu bup. Oh my god, od ova skokna i umre. Kutra ververička. Čekaj, dojim natre, nego prej tukaj to. Nego napravi se. Ne to, ne to, rain catcher za jadenjet. O! Abe, možda spijeme? Se stemni ili ne? Jes, se stemni. Skroz? Go save and then sleep. Thank you very much, I appreciate that. Oh my... Zžurio. Čekaj za nas stvari. Stapi to za veverički, ima bukvalno čovjek. Ne očekujem da uopšte neka može to se desi. Okej. A bre, ova ne mi ni trebalo ova ovako. Ok, znači odi me ovaka i odi me... ovaka. Tuk. Najs. I zapali se. Ama čekaj, kako da stavim svega i kamčinja? Treba samo da izvadam kamenje da ih stavam. I coach proba da mi daje free Discord nitro, man. Bro. Because this is a scam if you have to add... ova... Reći go. If you have to add card. Ej, kaj tebe si ga drvo, ne li? It's beautiful. Anđelke, stavam tenđere. Ha? Ama ne, nemaš vaka. Mora go napunime sa voda. Water required. Water. Mora voda da mu stavim. Čekaj, čekaj. Vidi dva sada za tenđeru raka. Let me cook. A vredno ni treba. Let me cook. No, let me cook. Let me cook. Let me cook. Bro. Treba ga da punime sa voda za pravi čorba. Let me cook. I'm gonna cook. Oh my god. Do I have to put it or... Abe, oti pijam od nego! Hello? Why am I drinking on it? Zašto go ispi? Oh, ima voda. Čekaj, boiled meat, chicken noodle soup, Kelvin special. Ama gledaj se, ja ne možem niti gledam. Liquid battery. Cream of mushrooms, eggnog, greg, kitchen sink. Ale šo ga si napravim ja svako? Ej, egg! Ovo je broken egg! Do we have eggs in the game now? Ke si napravim anđelke i ja. Stefan, imamo eggs? Stefan? Ne znam, ne znam. Protein shake su egg. Oh my god. Ne, šo prijam? Čekaj, možem li sad ja na ovo da mu stavim danger? Дали ќе ми стои напунето со вода, да? Oh my god, I'm cooking, look, I'm cooking! Не, ја пијам! Вода. Стефан, cooking!
I'm cooking. Evo ljudi, ljudje, gledajte. To što nego gledate od Anđelka je boiled meat i liquid battery. Vi imate chicken noodle soup, cream of mushroom, egg no, stvarno, kaj se ti je jajca? Greg, znači gledaj kako se sprema Greg. Greg se sprema sa dve race, dve noze i glava. Znači ova morale da mraza od nekoj Greg, što god pa tvaka. Da, to je neki znači, developer. Sigurno developer neka što mrazi. Imamo je Kelvin special, ima kitchen sink, lumberjack juice i protein shake ima. Leli, to treba jajca. Kako da ga napravimo Kelvin special so ribi? Ribi to od nadvor. Don't take the fucking dried ones, I swear. Lele, dve se. Nemoj dried. Ba kako drugi ja dobijam, kaj je žive, be? Žive, ela. Donesi novi ribi, žive. Lele, ništa ne čitam. Get fish and fill holder. Kokoški ima, ne znam od kaj se jajca, ako neko je znaje ljudje kaj se dobiva, neka kaže. Šo baraš na moje to? A pre Anđelke, ja sakav da gotvam. Anđelke. Chicken noodle soup na pricey. Ama. Oh my god, zajak od kaj pojde? Zašto mi nosi Mirja na zajci, znači? A jadenjato kaj mi zamina, gop kolik na foto, but where is my food? Zašto ne mi se... Dali vek je... Дали веќе сготви ке мене? Кој? Е па ако го собрат, не бе. Ти кладов фанакво чикен нудал суп. Само не ти го сготвив, пошто ти требаше нудал за клаиш. Ми треба рака, ми вика. Не, јас сакам Келвин спешал ке правам. Кладов рака јас. Не, не, ке правам Келвин спешал. Спешал го направив јас веќе. Тан, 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 тан. Кај се ри... Абре, каде он пополнува? Дали носи една по една или повише носи? О, мегат, кој ќе чека вакво да направи? А како да ми се појави воопшто, на? Ај, бе. Liquid battery. И како можам воопшто да го одберам тоа? Да се сготви? Можам вака да додавам... Вака се додават... Можеш да ставиш и мец во протеин шейк, можеш мец со мец да готвиш. О май гад. But where are eggs? Не знам кај има eggs. Леле, да можев сам да носам некако риби. Види го една по една донесе. Ти мори Миро, што не донесеш нешто? Види го, види го. Уште му мрда. Види како ја носи, иди внатре, иде. О мај гад. Колко е брато спор. Луѓе, значи, глед го тенџерот. Ајде, тука. Пала. Дали сега имам доволно или немам се... Абре, ало! Се запали и умре. Луѓе? Леле, колко е глупав, е. Леле, колко е глупав. И аз пробвам да му направам Келвин спешал, он глега шопри. Дали можам и роден? Значи, stupid guy. Значи, како може тука да го направи тоа? Чека, ова ќе си го пикапнам. Ми е страв да не ова некако го снема, ако се деси нешо да не се допре. Дали постоеше онакво луѓе за колекнување камења? Или не постоеше нешто такво? Ова е све за коски. Ајде, живеј! Колку време му треба? Еве, ја носи. Да видам дали ќе сака со овакви воопшто да се сготви тоа. Природно тоа. Живе, може ли ти кажам тука да остане? Не, не, го прекинувам. Ела, движи се. Ајде! О мај гад.
Ке влезе ли? Види го колко полека влага. Облечи го како ангелка. Ай да бе! Стой живе! Стой! Абе стой! Не бе follow me. Како може да му влезам в инвентори въобщо? Стой! Оти нейке! Take item valjda? Oh my god. Oh my god. Oh my god. He's a spaceman now. Ok. Дай да видим дали ќе може се ова се направи. Let's see. Значи, ово го ставаме тук. Hello, I'm back. Am I alive? Ставаме внатре риби. Чакай, куваш бе? И ставаме ойстер. What are you cooking? Yo! Oyster? Where did you find oyster? Yo, Kelvin Hello? Special права. Can you hear me? Am I muted? Не, те слушам. Oh. Where did you... Имам. Find oyster? А, oyster. А, oyster имав. Мисля, збораш за устрич ег. Зачки, кај има ег гз? Йо, и сега треба само да се отвори, кој ќе биде готово. Ово, што не бевте се тука. Се готови. Ме запали, Стефан. Не бре. Ау, знаеш што се деси? Овој се уби сам на оганот. Живе. Сериозно, и умре. Йо. Абе, а види како е облечен живе. Да, и со ит мен. Ајде бе. Ова веле само ќе се отвори кој ќе биде готово. Ако сте не знаеш кај ги тартим локација. Банвалтер. А, ќе видам. Дали имаш на цела мапа убаво пратено? Зашо ми треба живе, таква убава слика. Живе, минах, мај бој. Еј, види. Се поише врие ова. Се поише се отвара. Мирјанче, шо ќе кажеш, женска, многу убава нога имаш. That's some cold water. Mm. Ајде, ајде. Колку време за готви Келвин спешал. Ајде, живе, а може ли живе да јаде од ова, бе? Сакам да работи. Чекай нека сега, собира риби, нека слава. Еј, се напреј! Йоу! Како ли, луѓе, дали ова би го јаделе? Пишете еден во чет ако ова би го јаделе. Ова се вика Келвин Спешал. Значи, специјалитетот на живе. Абе, зашо го тргна? Замисли го. Анѓелке! Замисли го, you will have to drink it. Мораш да го дринкнуваш, не можеш да го јадиш од таму. Абе, можеш. Не можеш. Значи, можеш. How? Се празно. No, you have to pick it up. And you drink it. Не е празно, you have to pick it up. Ама не работи така. Yes, that's how it works. You have to drink it. Мене така ме храни тоа. Значи, empty ми е. Не работи така. Немам јадење, сам empty. No, it's not. Фрли го долу. Значи empty е, празно е, го држам у рака. It can't be empty. Oh my god, значи чабех се мачев. Буквално 5 минути го спремав. Неам се живце да го правам пак. Okay, that was not... I thought I'm helping, I'm very sorry. I didn't want you to do that. Sorry. Стварно не беше намерно, really. Sorry. Значи, Келвин Спешал. Жал ми да те гледам со тоа враце, риби. Колку време го праве, бе. I'm sorry. За дурдорец овој риби ќе фати 100 години. Ето. Еј, оти спојлд или? Оти ме спојлд фиш. Та, ја стајв. Оке, лет ми пут ит. Шо, ќе стане таква? Нема стане. Еј, кај мене е дра... Чекай, треба да ја фрлам прво. Yeah, it's not rotten anymore. Како е името на женската за три нозе као лепа гена? Не, не да ја јадам, се вика не да ја јадам, значи, не да ја јадам. Ангелке, дали може некаде на две минути да се оддалечиш? No, значи... why? I'm not Kevin, don't push me away. Значи ми отмагаш. I just want a good meal. Now I'm sad. Значи...
Odio da ne možda se klajde ova, šo je ova? Hajde tekno za kolede, do kajne kolede. Stefan, šo se dešava momentalno? Vlaga natre! Oh my god. Ok, this is nicht schlimm. Kako vlezem natre? Ima skin pouch nigde ili? Ej, se čemu i rašete nazaj, ta ni treba. Koliko dojda? Ама види го бе овој. Леле, Big Daddy има овде. Оцрни двајца. Леле, ломе на пред Стефан. Умре? Help. Yeah, revive me please. Чекај ми скокат. You have to click once. Thank you. Абе пак умрев. Oh my god, многу маваз. Emotional damage. Ти врејав на бегај. Ама, дай бе мани ги барем от кој ќе ме ревайвиш, еднаш мани. Како да ги манам? Се респаунав сама, не треба ме ревайвиш. Ајде, ама лезнеш што да направиш. Ќе ги мамам отгоре. Ма, ајде сега, не сакам повеќе да збору. Дай ми е таквото. You have to distract them when you revive me, you know? Не може пет души беа. Може, може. Дали се живе мртов? Не доаѓава до нив. I'm stuck. As you should be. Абе, ова не работи. Или неам стрели јас. Треба рада маниш. Леле, кај живе? Ау, живе е него негде. Јас сум разочаран моментално, сум многу сад. Зашто? I'm not talking with you. Ама, бро! Red Monster, забе, види колко се големи, колко се многу. Има три минимум. Што кршиш, море? Дале, и Мирјанчето е умрена. Пази, пази, има двајца. Одма ќе се сипат. Одма лево от тебе. Види го како ме гледа. А овој? Леле, дојде пак да ме уби овој. Абе, зашто не можам го погодам? Губи Феден. Губи фој, и јас губи фрвенија. Види овој мава по ваквото. Абе, како мева на мене! Стефан, ти ме уби. Ти ме уби. Дали има на овие нешто да им преш? Нема. Еј! Видиш ше колко идат? Двајцата. Има и аутај Мирјанче, бе. Да, да, да. Овие треба да се лесат за тебе. Само го глата треба да го погодиш. Абе, зашто никој нема да се чеги? Дай рацата и се чимо ги. Дали овој стои да ни дъргува? Неке. Ајде. Нормен хиз на деб. О мај, што гледам, што гледам? О мај, о мај, ова е ново, ова не беше волку. Ова не... Ова не беше волку никогаш. Ќе повратам. О мај. Овој? Хи, тоа е ново! Што? Што? Чекай да погодам. Тоа што се превртва овој црвенија шопрај. Тоа е ново. Чека, сакам да летне поише. Анјелче, глед. Абре, ревайв! Чека, морам да видам на стрим шо напрај. Сихо шопрај. Паднав со него! Карма! Ама тоа е ново во играта. Сакам само да ви покажам. И има начин ако ти се погоди да го дропнеш многу повисоко да отиде. Бро! Чеке, сакам повисоко да летне. Не. Не, умре пак. О, мај. Анѓелче! Пак умре!
10 euro PayPal after this. Oh my. Znači, what the fuck am I watching? Od gore frli go, ama nema toliko da otide do tamo. Ne može go frliš daleko, znaš, go dropnuvaš ko pred tebe. Debelo je, ne može povisok, a pre mora da može nekako. Go frli? Kaj je? Where is... To beže v najdničku. What the hell? That's so bad. Či sve je pravim specijal. Ne, gledaš, ne možeš mnogo da fališ. Ne da pijam, Angela, bre. A čekaj, sad nije ni tako. Znači... Znači... Oh my god, što pravam za životom. Oh, umre fuck. Abe, ajde me čovjek, zašto može ova vaka da umira? Zašto on toliko ne letnuva? Kako tebe ne tiči vodi mi? Okej, okay, I am done. Što? Anj... Zašto je vaku... That's what I said, I don't know what's going on. Zašto je vaku pogano? Yeah, right? Like, what is going on? Ti gi staj nogove kamenja? Da. Oh my god, goram! Ovo na došcu. Ej, se ovak je sobira voda, kaj? Sobira? Ušte ne... Ili so... Ili sobra? Jooo! Se napi voda od toa. Čekaj da vidim da li možem konečno zgotovam nešto. Ajde. Oh, water required. Water required. Ideme da punime tenčer. Miro! Ela da zgotviš nešto i ti. I set fire to the rain. Znači Stefan, moraš cooking pot da go collectniš. You can't eat it like that, by the way. Znači možeš. No, you can't. Dobro. Samo ostaj me sam da... Oh my god, zašto je prevrteno? Zašto je prevrteno? Nice bugs. Cook. Let me cook. Znači, let me cook, zašto je celo prevrteno luge. Sajke ti go zemam. Nice game. Nice. Gdje se zapali debil? Ma ne, normalno nisi. Šokaj, Mirjana. A ova je, ova, oti ima frljena, znači šuhe. I frljena riba imaš on the ground. Znači, bez si gi ne da gi frljaš dolu. E, taka. Lepota moja. Znači vidio kako sedi ova čeka da im zgotvam. Znači moderna kukinja. A šu šud? Vidi, zašto ti teče voda niz cijelo to ovako kule si vnatre bre? Ti teče voda niz cijelo to lice. O ti vrni nadvor. Pa vrni nadvor, ne vrni tuka. E pa ni vrni objasljivo kukijeta pošto ne izgradene kako što treba. Ma izgradena je, sve je izgradeno, bukvalno sve je izgradeno. Znači, ne znam, ni vrni. Znaš da kad izgleda ovije gore što ni se klajni kako polu drva treba celosni da se, ili ne može celosni? Paro. Tope kukjera, tope, ama gledaš, ne raboti. Jeme dupke celo vreme. Ja, that's sad. Dele, na ovoj... Abe, od ko počne organite da mu izlegvat na ljudjeto? Da, da, to azvorev i jas. Evo go, gotovo, evo. I glej me, sada glej me. Zijam malce i sada možeš da izereš i ti, i žive, i site da se zemat po malce. Do you press it once, ili? Samo držiš na E. Aaa, ne znam za to. I vaka može da se sipuvame site da se zijame. To probavam od prejeska. Ne znam za ova. You see? To si sedi i nije si srkame site. Alrighty then. A zašto neke više? 9 i 10. Vek je neke. A ušte sam hungry.
Zašto ne možem zem pak? Može bi zašto nema ogan? Da li si ja? Stvarno ne možem da se napijem zašto nemaš ogan. Jo. A, ma malce dava, be, treba nekoliko pati da se najedeš. Nekoliko malce me puni. Ušte jednaš. Čekaj, ova je peto srkanje su to nanjelke što se... Znači može pet pati. I toliko. Nice. Okej. Това беше това. Чекай да видим сега кака гитарата. Дали ми пратим тогава локация? Да видим на Discord. Да не нямам батерия. Member chat. Дали Иляда после е таму? Ми е страв да не испане дека не е. Защо то е далеко. Ама личи ко да би било тамо, а? И аз кај ще го гледав. Да, тамо е. Јап, тамо е. Идеме ли ангелки? Тоа за дупките дека ангелка не помагаше во гради. И ти да не те прочиташ и ти се. The more you know. Ако ќе за гитарата, земете ги моторите. Леле, не знам дали сакам, зашто многу се не губа и за возење моторите. Сега ќе помислам втор пат. Шо да правиме? Да идеме по гитарата. Денес, утре ги добивам патиките, така? Да, да, да. А шо ако ги добијам? Шо да, да, да? Ако ги добиеш, рирол. Why? Exactly, I'm a viewer, I'm a supporter. Значи сите ќе викаат, ајде, е, местено, ајде, како може да ангелка. И јас да изгубам, ако знај колку вредни патики, зато што некој велел дека е местено. Например. No crying. I delete you if you reroll me. Ето, Марта рече, ако ги добиам, мене ќе ми ги дај. Ето ти. Ама... Не знам дали можам да ти верувам, ајки ти верувам. Ај да, одиме. Кај одиме сега? Одиме по гитарата. Чекај сега. На гитарата! Чекај ми треба сликата, пак ја изгасив ли скрос? Не ја изгасив. Значи, од таму, додека ова ми стои вака, ние треба да движиме скрос од другата страна. Зашто ние се ноѓаме буквално нам. Значи, ние сега прво треба да се упатиме значи, натака, да направиме цел круг. И од таму, оке. Ангел, ќе ја страгам. Wait for me. We go, we go. Натак. Јоли, вика, Анги, имаш од мене патики, ете. Значи, сите сега шокушеја, ако ги добијате патиките. Ај, ај, ја. Thank you. Едве, чекам. Многу сакам да влечам гивавеј. Ми е многу фан. Ке направим јонаква убава сцена утре. Да биде многу јако влечењето. Ангела Николовска has won the giveaway. Никада не се викаш така. Of course, дека се викам на Инстаграм. Oh my god. New crafting recipe available. Okay, what is it? Energy mix. Okay then. Иначе сега ти покажува на компасот десно кај норт. Само кај норт, ама... Ама треба часте стопено средење, важи ли ги, оле, Air Max, ако ги добијам, но проблем. Ангел, кај се го XD, точно. Дали тука можам да умрам? Знаете шо, дечки? Скоро сегде сам Ангел, кај се го, кај се го XD да in two, few months. I can't be CSGO anymore. Ангел, колку тагна, па не знам неколку луѓе, требаше појќе, ама... Немам толку пријатели за повеќе луѓе. Не, позади ќе бидат идентични као моите. Нема пиши ма Марта Нула. А шо ако пиши Ангелка, например? Не може да пиши. А шо ако пиши? Ако сакам јас Ангелка, нема со Стефанатор да ми пиши. Не може. Cool, no? But it should be. Зошто Стефанатор да го носам? Па ако не кеш да го носиш, не се пријаваш да ги обиот. Right! Wow, you're so smart, man! Who would have thought? Пам пам. Ја не ти ги давам некој рече. А, не можам да трчам веќе. Чекай, банет.
Čekaj da proverim nešto. Ja samo jedan tak na po fair chance i zamisli dobiješ. Može, to jest ne te znajme kako si na Instagram, zamisli dobiješ, a nije ne znajme kada dobiješ. Bi bilo mnogo jako, zamisli taga, jedan tag i you win. Lele, nice game, vidik. Jo, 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 jo. E, ti tantrum kje mi gi gift neko gi dobije, kje vidiš si te. E, lele, mi je strafo tuka, ako ne raboti sega sankata, šo pravime? Ma, kje zimam, kje klam, kje gi ispaintam jasna to, a kaj go reklamiram Stefanatora, ona mu vije na Berlinka i šo da. Zato je reroll. Oh my god, tu ima suštenstvo. Ti je da li si odole nekako? Ja, oh my god. Ja, Stefan, ja vam ga nadaj. Zašto si dole? Ja ne možem da dojdam gore, GG's. GG's. I mora, i ima način nekada da to ideš sigurno. Poknav kako zajčeno problemo. Nema s problema. I don't think there's gonna be a way, by the way. Oh my god. Dvajcata po jedna gitara imamo ili samo jedna? Sigurno svijeka može se zeme. Čo, sakaš da ne ideš? Ja. Abre, kako? Pošto nema moža mi će umram svega kako... Abre, možeš, ima pad. Odi od dole. Ča. Da, jedan bukvalno ima pad. Ja kje se spuštam se. Sakam da naučim na finski da pevam pesna. A perke. Wait, no, that's ban... Is it banable? Perke le satara. To je samo znao od kanta. Kolike mi psuje advokanter finlandski. Ja se naš dobim na giveaway, nikad nego dobim poklonut. Valja ne je to, a moj giveaway. A šo si dobila na giveaway, mnogo mi interesira. Ča, moral winners, mate. There is only one winner. Mestan kata. Feminine al. Dun, oh my god. Bege angel kata ne te vidi, bege povrso. Bege. Bega, e, taka bre. Koliko izbega, znaje da kide anđel, okej. Gledaj koliko je daleko ovo. Znači od tuka treba da ideme do daleko. Ama, sa svijekoj čekora pravime progres. I to je to što je važno. Da li imaš svoj mrč? Nemam. Imaš. Mrc. Ja si imam majca, a tvoj mrc. To je ne više mrč. That's not mrč. Na, više za studijenske za Red Bull govorama je kao i mi ne izbira valjda na nego za pijenje. I nego dobil. Small steps every day. Baby steps still keeps you moving forward. Wow. Inspirational, I needed this inspiration today. Stefan, Leo, ako ne je tuga gitarata, Leo! Da li Leo je 100% tamo? Čekaj me! Vidi koliko sam daleko. Ama koji ti je kriv? Pa ti, o ti brzaš. Ča. Da, sakam, ne, dukserki, ne majički, dukserki treba i kapčinja, sakam jas kapče. Čekaj, Anđelka pobrzo od mene, goći da će to. I kapče je zimsko, i kapče je takve košanosi. Ja probam da ne uznam kaj ovdje ima. Moraš mene zmisliš nešto majički, kapčinja, frašarku, alba, kej, idat. A bre, ako mi je mene poentata za idenje, kje go napravi ja pred 5 godini, dok u mene mi je poentata da bide toa brand što kje imam mnogo dobar i kvalitetan pečat na nego. E ba, jas da otvoram brand, a ti... Bidi suplajero, može tako? Što znači to? Znači ja za otvoram kompanija što će ti gi printa, što će ti gi praviti samo... Pa otvori, mene to i mi treba. Cijela fabrika zemlje otvori. E sad do fabrika ne smije milioneri, ama... Pa oti.
E, o, ti ne sme milioneri, i četvrto mesto na German Tournament završam. Dear future millionaires. Can't be millionaire yet, wait. Ten. Nije, pa vlničkite musim da najčesto krusi rogovi. Vidi mi vre, go, čitame sinkronizirano. Da. Ja, Kima, sigurno bez kapa nema da se trgne bez i majici ovako, ali... Čekaj, tantrum, čekaj ovako, imamo i... Tantrum koji beše? Bitolčanec, to je tantrum ili ne? Ili se gubam? Koja će zborima? Rodom Bitola žive Skopje. Dobro, ja, to je dobro. Ja, samo treba Stefan da sedne onaka da se reši i da počne da tvori. I koja nešto kizlaze da bide ko što treba. Zašto ko što ne treba, do svaki su ga napravili ljada pati ili nekim. Znači nikako nekam da bide merch, tuk sakam da bide brand onaka. E, na Duxerka je jedno s, na Duxerka da je i art. Ma nema s, bre. Čisto bi polčan će, ma ko je preselen u Skopje predavnik. Predavnik rečeš. Blago je Germanija, da rečeš i Kina, da, ma Germanija. Ej, tuka sakav me da gradi me, lele šubo, ok, veše tuka da žive. Tuka Anđelke vtora kuđa. Kada? A što tuk ima point of interest što dava? Koliko si daleko, daj be, počekaj malce, kje sa stemninima možemo da spijeme. Znači stop, stand still, please. Tuka sam stojam. Pa ne stojiš, te gledam da ka se mrdaš. Ne, ama se mrdam, samo ova da vidim što je. Ijame nešto za... To se mnogo... Mnogo si daleko, vidi kaj sam jas, vidi kaj si ti. To se mnogo angry emojis. Someone's mad, cuz... A, ništa ne je to, abe. Da li ova roten mi tebe što... Ne, ide na kemen, ide na ke plažata. Stefan, kaj je plažata? Dakle, koja plaža, be? Ta što je pravo od nas. O, kaj še ima zeleno takvo? Da. To je mnogo daleko. Zašto smo stavili zeleno takvo tamo? Senta foto. Što je to, a tamo? Oooo. Čekaj da vidim kaj... A, be, ne je to baš tamo. Stoji malce pokraj rekata. Znači kao, može bi smo blisko do to? Može bi je navaka negde? Kaj, pod malo to jezerce, ko navaka. Ej, stvarno, Anđelke, možeš da napriš tako za spijenje? 10 i 20. Izlepo. Anđelke, pravi tako za spijenje. Efan, do 10 i 20. Oh my god! Tantrum! Dodaj se tako na legini gitara tamo. Abre, tuka je! Pravi za spijenje. Tantrum 91 MKD 500. Sabaka Anđelke. Ej, pa ne gi čitaj emojinjata. Pade Tantrum na 500 MKD, bro. Oh my god, gledaš Anđelke, mnogo ti se... Abre, ne, Anđelke, šo prejiš? Čekaj, čatovam. Ona čatova na stream. Imam li ja takvo zapravljanje? Nemam. Bukvalno nemam. Pa nemaš i sve ako ga iskoristam, nema da ima meni edno. Ajde, postavi. Što ti trambolini praviš? But if I don't want? Ajde. Edno imam, Stefan, edno mi je. Znači, kje, najdemo još 1000. Ama blisko, aj. Znači... Can we try something and you trust me on this? Can we try something and you trust me on this? Što praviš? Odi me kaj še ima kukjarka preblisko je. Desno. Dobro, ama jas ne zastanem vidi to jedan moment, zašto ti kje zastaneš po pat, mogu da tepaš takvi. Dobro, možda me počekaš? I lead the way and I'm running to you, okay? Okay, thank you. Ama jas ne gledam, ne možem da imam i flashlight i telefon. E pa i jas ne možem da imam, ček. Ama mislim da kaj na ovakve trebaš. Da. Tandru pali ti na 500 mk. Ama počekaj me, malo sam sve blisko jedan do drug. You make me un poco loco, jerebil. Hello, Azalea. How you doing? Hello. Gubi me razum od polekana sigurno. Tandru fala. A za emojinjata su Anđelka kje se razbereš. Ej, mi krašna igrata, čekaj. Ok, I'm back. Što, emojinja su Anđela?
Прати многу лути емоджињата антро. Ти кој изнервира. All good. Побитол скалиње ќе се разбариме. Гледам дали одиме ке шо треба. Не би се микер кај на одмор. Азалеа... I can book something for two girls only. Oh! Nobody's gonna know. Lele, ništa ne gledam, samo odam napred. Samo odam napred da legnem da spijem. Samo da ne padne me u provalija. Ma ja samo stiskam W, ništa ne gledam. Ako padne me, padne me, to je. Sudbina to takva bila. Ma sega ќе го исклучиме стримот за 2 минути. What do you mean? Кој тоа вика? До кога ќе трае стримот? Вика уште 2 минути. Кој тоа вика? Ајде, имаме гитарата и жабата ќе свирка. Не може на це може да го земете трапот после шо? Не, не кажувај, не кажувај, не луѓе. I wanna be your vacuum cleaner, bro. What is the song? Кај е тоа за спиење? Бро, овде го покажува или? Буквално на него сме. Ми е страв да не го скршам со одење. О, некој пише ти десно од нас. Чеки на... Ме тепат. Ова е зашто... Ама не е само еден сигурно. Ајде да ќе постави го твоја чатор. Where is the sleeping car? Ќе си го земеме со убод, ао да бе, они се викаат за тоа. Ќе можеш после си го земеш назад тоа што ќе го потребиш. Ако не можам само. Ти умираш, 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 умираш. Бро, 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 протек. Он се штити. Така многу ги има. Океј, can we kill them? Нема, ќе умреме двајца. Се раздене, by the way. Не. Yes. Далеко од разденување. Ајде напред, ако напред. Кај си? Ја протек? Да, да. Ајде! Кој ќе кажеш така, да, да. А ја! I'm dead! What is this? Can I not die? Кај е видеото? Wanna be yours. Боже, стиснеме за? Стисна? Да. О мај гад. Да, посетиме дека имаш и емоджиш за креирање. Ја, билката из дед. Ај сега пробај, земи си го на Ц. Да ми треба прво да се... Кој кажа за емоджи со армијам? Треба да ме подсетувате, да ме подсетувате по-чест. Стефан, ај, скрши го ова. Ей, може! I like this! Кој беше нашиот север? Чекай за едно джиги. Тоа е таму? Дали се одалечевме от тоа, значи. Ще треба да идеме таму, кај ше е малото езерце, па под него. Окей, ја трчам. Оооо, ќе имаме многу пати таму кај ќе влеземе внатре. No stopping now. За кого се помин, шо? Тебе се помин. Не, ќе си направам јас нова билка и нема би да ќе видам многу пубава от таа. Тан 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 тан. Значи... Кај шо ги гледате напред, то ми е двете кукички на кај шо. Абе, бе, Стефан, умрена сум, come back. I died. Па, Ангелке, на телефон си. Знаеш ли колко сум далеко? No, I was healing и ми дойде ме изтепа. А предходно изкористив медс и затоа шо спиевме, медс не ме изхилаја. For some reason. Из wasted медс ми беа. What are we winning?
Ты че кудреш на стрим, я... You are perfection. Oh my god. До утра я стигну. Видиги, видиги, шопля. Thank you, Steph. Имаш мец да ми дајш или не, пошто си ги скористив сите? Сите ги скористи. I mean, две, ти кажав, едното беше пред спијање и не ме хилна, и сега едното и овој ме истепа. Oh my god. What? Oh my god. Ти кој ќе побараш, I don't even hesitate. А Манѓел, ќе тоа се дешава дека си јапакам многу. Да трчаш како мене, ќе стигнеш, ќе шодам јас. Oh my fucking god, this guy. Значи... Шо да влезе Ангела, кај да влезе, мислам и Ангелка мора да влезе на партија, ви покажи како се игра. А? Се чека утрешниот стрим. А за Fortnite мислиш? Of course, I will join. Ако ми избери Стефан на тоа join, he never chooses me. Не знам дали на тоа мисли. Of course he means that I can read his mind. Битлска телепатија. I want to oh that. Oh my god. Трчаш ли? Yes. Имам телефонот, имам батерија, all good. Oh my god, ова е длабок. Йо. Кај треба да одиме? Кај одиш бе? Навака, навака. Йо, луѓе има крокодили у игра, или не има? Не знам дали имам опасност од нешто да ми изеде у борот. Дали си тажна дека нема добиеш патики? Како знаете дека нема добиам патики? За кој го паша? Of course. И сед. Рече неќе Степанатор да го носи многу патики. Абе, оти не можам да се качам. Спамај, спейс ке се качиш. Ребридеро на тебе или... Не. Добро. Ој, ова малце... Чекай сега, мислам дека е десната кукичка од тие двете шо не се напред. Мислам дека негде сме спијали таму. Трсти. Рефрешинг. От шо беше тоа, бе? От што е тоа излезено? Refreshing. Некој тикток дебилски. Одам на right direction, или? Има утре стрим, yes. Да, утре стрим, потнај с Ангелка. Што лашеш? Why? Am I lying, though? If I join for one party, I stay for the end of the stream. Nobody's gonna know. Oh my god. Оди имам многу батков се, Стефан. Немам. Има музика многу лауд. Значи, само избегни ги, оди на кукичката. Како има, на која кукичка, бе? На мапата има една кукичка. Ке стримам уште пола саат, така нешто. Ке видиме колко време саке не треба да немам гитарата. Освен ако не се деси да не е таму Лео. Лео ти верувам. Лео ако не е испрола... Надевам дека е таму. Ама по тоа шо видам сварно е таму. Провери пи ја у сфери така да ќе биде таму. Ок. Верувај ме. Само дур влеземе таму не памтам колку беше долг патот. Саки е иначе на работа, затоа не пиши во чето, го нема. Се снима на Close Мабре. Friends со некој музики. Ко Minecraft со Ангела е, па треба и Minecraft да играме. Никогаш. Води ми никогаш имаме сервер, what is it for? Јас сум на турнир. Шиш. Извичник прово. А на цаки мој роден ден денес.
Ce, da napravim jedan SMP? To ne je GTA? Po GTA 5 Angela da go gazi Stefan so kola. Nikogaš. Nekogaš. Ne znam dali je tamo gdje što odime toa toa. Ali se nadam deka smo bile dovoljno pametni da imamo tamo stavimo tako. Po mapata što gledam, znači iskačeš od tamo, ideš pravo. Da ne ona druga tave. Da li znaš za javen... Ha? Čekaj malce, kaj ja prevrtam ovako. Ne, VFX, no, no. Angela su srike utre, što ima utre? Ha? Što je utre? Ideš od tuka pravo. Kaj še to za okruženo to ideš? Može da je ova... Sad gledaš, nemam ja akses da vleze me. A, zapotiče mori srcka, hvala. Hvala, hvala, hvala. Ili da ne, ne. Čekaj, veš baš utra Stefan Fetrdana? Abe, tuka je kućata. Where is it? Da ne negde se vlagovat pod nas? Utre mislam neka mi se noze zažal. E pa i ja sutra ke pravam noze. What do you mean zažal, it's the best day? Mam, mrazi me. Da li od dole negde se vlaga? You don't want the booty then? Of course not. A zašto pokažu da ima kućata? What do you mean of course not? Pa gledaš pod nas je. Nekada je dole pod nas, ali kaj se vlaga? Čekaj, ovo nije markno to pošto... What the hell? Da, ovdje ništa nema. Zdravi i živi da ste, i ti isto, spolaj ti. Nije problem. Bukvalno smjena kuća tamo, ne znam od kaj se vlaga već čovjek. Ljudje, neko je znaje? Ja sam razum nozio, sigaš gledam da ga skoknem taj dan. Bez skokanje? Nogu se važnije, ne se skokat. Zato ke vidite kako kovčinje vano džinjata. Ne se skokat. Tu kada ne se vlagave? Kaži mi da ga je tuka. On tuka je samo, gledaj, tuka ima... ...tenđerč. A zašto ne možem da ga zemam, a zašto sve kad imam jedno meni? Tuka ima je tako za spijenje. Ovo da ne tome, ne je to. Mora i sati i sve ima. To ti ne me vikaš da zemam loot? Taper. O, onako za vozenju štedno imam. Bro. Si go frli fjadanja, to ima fjadanja. Energy bars. Abe, kaj se vlagalo i upe šterada? Da ne pozari ova, nema šansi da pozari to. Bi bilo cool, dov. Help. Znaje li nekoj? Prvo sam htio da si live, ne znam kako će nozeti, zato ne mrzi. Aaaa, izvini, ti si nekoj... Aaaa, nekoj... Igrač za Perlu Starsity. Kaj vodopadot? Kora komet. Kaj vodopadot? Ej, go, sedu, ja se ovo. Pa evo go vodopadot. Stefan, what? Šo? Umrev nekako. Ne znam što staješ ti, but I somehow died. Valjat se kači na motorčato i... Da. E pa nekako je ripna i nek, ne znam. No, I didn't... What the f... Ti sad nemam healing, of course. Čekaj, map. Da, to ovo se prema na gura. Valja je durio namo kaj što je obeležio na pešterat. A da li treba u peštera da vleze me luge za to ili ne treba u peštera da vleze me? Gledaj, ti spucrka me i tamo. GG, se Stefan. Da li luge zna da li to je peštera? Kaj što se nađe gitarata? Ako neko je znaje, please. Let's go. Do vas ima mob.
Направивте куќа тука под земја. What? Валјак е ова што е обележено пештерава. Пешто одиме. Зашто нема друг лесо пештера, ако е пештера мора да е тоа. Не пијам. Ама... Немаше ке во допадот ништо. I want hill sponsorship. Е, е, тук има водопад. Да некој вој? Не, лево е. Па валјда таја пештера, добро? Еве. Шо испит бе, Петровски, чега да тук тисти? Те молам да не биде престрашно и преголем ова. Еј, зиплейн роп имам. Иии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 ii Како се викаше бе Solar Panel? Морав да го прочитам и ми теки некава се вика, зашто мозокот не работи веќе. О, не можам да пикап. Јас не можам поќе да носам. Ја, максимум. О, се надам дека ќе биде тука. Фаунлинг на... Швейцки. И тракем фаунлинг на бар каунтер, not far from the blocked off nightclub. Ја, тоа знам. Не, одека ќе умревме 20 пати. Се надевам дека не е тоа тоа. I really hope it's not, ја. А, знаеш што ми треба? Ми треба Стефан хилинг. Ај, најди ми. Нема. Води ми нема. Чекай, сите ротен мит си ги средвам сега. Стој. Ниједен да немам ротен. Чекай. Thank you, appreciate that. Ова треба ја да се напијам. Big appreciation. Чекай да го ставам телефона да се пуни, ми треба после. Да, и мене ми треба. Ама јас имам. Јајца да најдиме можно е, what? Чекай, ајде се схиламе, само да дори не не нападнало никакво животно. Еј, овде нема назад, by the way, you know, right? Ако стерата можна јајца најдете. Колко три имаш 17? Сакаш да си пи да клам? Не. Значи сега само трчај. Бевел дај. Дур не стигнеме до онакво отворено найтклаб. Чекај. Леле изгледа исто тај човеч. It is the same, we will die 10,000 times. Еј, зашто тука не сиде нигде, бат? Еј, медс има овде, why you not calling? Не, не, не видов, само трчам. О мајгад, пази, има суштество, има суштество. Мора не е истата, или? Истата е, само што ги имам испотепано. Не, не, сигурно ќе ги има пак. Нема шанса да ги имам испотепано. Ела, скин, скин, скин! Не гледам. Може да свири дека ги дара да дадат тоа сакаме, ама... Добичи ги не екшели си лейн бегс, о, бе. Чекай, и шо? Ке ми фаунд на бич, where you get the pistol during spring. А. Некако не ми личи дека е таа пештера, знаеш? Да, да, just continue. Oh my god, oh my, oh, oh my! It's not? Чека, тука се взима експлозиви. И сега го пукаме, братов. О, тој. Ќе пукне само? Пази, едно... Oh my, oh my, oh, oh. Bro, it's gross. Умра, да? Сега да. Се уште не. Губи. Пека си ставам јас еден армор тој. Јас... Абе, оти немам армор. Сега го кладу, сега го немам. Го. Што е тој звук? Луѓе, сега не знам колку ќе можам да читам чет, ако е вакво цело време. Ама трчаме, бараме гитара. Ај си грозно, you delicious. Ето, значи, дур не влеземе во еднакво, буквално зграда, трчај. Омега, што си ти? Yeah, this is where they were. Може ги намали, ле? Ле, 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 види, има такви, пази, пази, има еднакви големи. Само трча, ако можеш. I'm trying to. Ме следиш? Yes, I'm behind you. Nice. Ома, ја ти бебиња има и ѓада. Се има ли лево, десно или само право? Иде, право е валја. Десно има. Ама не можам трчам. Ја, let's recharge a bit. И десно има, ја? Го.
Yes, ladies first, because why not, huh? Vrei să asta ne-i pozariți, Slovan? Ова е најголемата пештера, луѓе, мислам дека. Да, ова е таму кај шо бевме, ама... Памтам овде ги тапавме. Не знам дали ги намалиле, зашто ова беше претерано. И надолу се треба да одиме десно, мислам. Ми е многу мило ако ги намалиле, зашто ова беше премногу. Та е многу светло напред, ват, шо е тоа? Не би било само слика. Нещо не следи. Ке има да фура с првият велка ангел, кама Стефанатор не сака да снима са мене. Што лажете, бе. О, мега, до сега поминуваме топ. Само не знам колко е далеко тоа, бре, омега, тоа е најголемата пештера во играта буквално. Иначе го помирисав Дилан Блуто за кој шо пее овој джолинг, но... It's so bad, it smells so bad. Ова да неке лопата, да не знам точно која... Не памтам кај ги ногев пред коментаравате, че помина време. What? Дали е деденд? Како е деденд? Дојди назад. Имаше амо тука, не знам дали го взема. Вие некете ли он неке, ма он не сака бре, тој не сака да снима со мене. Кај се оди? Ова е нов пат? Ово да. Ауч. Леле, бебиња, бебиња, бебиња. I'm not ready to be a mother, so go away. Ей, нагоре се оди овде. Лево се одеше нагоре. Да, ваку, вамо десно, не знам дали се оди вопшто негде. Оде... Те, оди бе, дојди, дојди. Хом. Тоа горе е деден, то свари. Дојди, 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 дојди назад. Crouch and come on the right. On the right, ако дојдеш... Бро, where the hell is this thing? Нема крај! Рокамо TNT. Where are we? Веќе средивме еден денес. Одам по зиплайн, Стефан. Найс. Да, овде лом се правев место тие... Кај си, не те гледам? Деве сум. Позади деве. Пази, пази, има сушост. Трче само, само трче, трче, трче. Неме потреба го тепа. Да не, тука луѓе крајот на играта кеше новиот бос, ако не летаме на новиот бос, тогаш е рип. Зашто тој не го тепаме, шо и да се деси. Зашто? Омега, што е ова? Излагаме некаде. Дали толку е? Не, излегавме на двор! What happened, да? Man, what is this game? Ей, еве вакво, чека да го соберам. Еве, кај било? Знаеш дека овде беше изгледа тоа, или? Или не беше тоа? Јас сум многу забунет. What are we gonna do now? Види колку далеко излеговме, човеч. И Лео сега ват пика, викам. Не знам дали е влагање во пештера тоа место дока што треба да си иде. Тоа што е на мапата... Чекай, кидам навак. Ќе пробам да не на нов влез, значи не знам дали е баш пештера или се влага... Чекай бе, да ќе ја видам во една видеото дали влегува пештера или влага. Да не треба преку водата да влеземе негде. Море пештера влага. Он директно влезе у такво! Значи не сме го погодили, не сме погодили точно да пештера. А не е ни маркната на мапата. Е па види кај е... The surroundings, видимо ги. Ја, нека што одиш на така е негде. Како бе, многу е тешко да се најде тоа зашто не е маркната на мапата. Омега, значи джаби бев му пештерао. А зашто не би било маркната? Не знам. Не, Лео, you good.
Защото тоа што го прати буквално е таму, ама е многу тешко да се пати на мапава точно каде се наоѓа тоа. Се надам дека некад мапава ќе ја фиксна, зашто буквално немаш многу често не. Преглед кај се наоѓа работите. Харун, не можеме да се дозволиме уште 5 сати, можеме уште 10-15 минути. Чекай, што е тоа уште напред се? Одима работи. Да. Ти си живе? Што бараш бе тука, другар? Значи буквално телефонот кој ќе го гледам, треба да сум свртен. Ќе гледам буквално сум свртен како него. Натака да гледам. Буквално секој пробам се како него. Само да стигнам до таму да ми покажу. И да ми е најмалце зумнат овак. Се одвикнем од ње. А сад ми да њем број. Шо ви каречки? Да нема нека друга мапа, на, само е многу тешко. Што се овие? Буквално Пелистар. Дали тука сме биле некојаш? Не можам ништо тоа да соберам. Да, имам бидано. Глувим ноќ имам. Тука да не е негде бе? Тука да не требаше да копаме негде? Ебе, уште еден контейнер овде. Не, не е со копање. Ова шо е овде? Значи да сум свртен навака. Да сум свртен вака. Пештерата да ми дое уште навака. Ау, знам и мене ме заболе. Шо те заболе, бе, Стефан? Се фрлив много. Од озгола па надоле, не заболе. Кај е влезот проклет? Овде ништо нема. Кога ќе зумне еднаш? Леле, многу сум близко. Лево или десно од тоа? Навака. Леле, се надам дека ќе најдам. Ањелка си пее, Ањелка лабави, јас пробувам да тука да се опрам. Дали тука доле? Шта ти е? Ова личи кога да би било место за пештер. Или не? Another zoom. Јас скрос се вајвам, дечки Стефан, нека се мачи таму сега. Ако сака гитара, нека се мачи. О мај гад, ма има да свирам да ја дрнкам гитара, така иде. Да бе, Стефан, треба да станувам од компјутер, ајде. Значи, знам. Е, бизнес. Вака, дај, има слика негде пуштено некој? Во мембер чет има клано. Има, ама тоа не се гледа во ја друго, гледам се моментов на YouTube. Онаму да не е. Не, таму бевме, леда, тука бевме буквално преск. А над разум дај ми.
Не сме на правилното место навака. На када? Значи кај што почнува да се испреплетуваат така? Ти жарче, а сега ќе гори. А? Мислам дека не ја знам таја. Куќа куклаво наштиклаво белја ме пикна барбика плава. Куќа наштикла, ти ме пикна барбика плава. Леле, изгуби в глава. Шо така, оди бре, ангелке, мај. Праше ме, Мартин, че мене за песни, бре. Немајте, ангелке, за вакви. Ај си, бе, Данијел! Се изнарабо тебе, Данијел. Дај бе пушти некоја што тие деликатесите твои по карго да пробаме. Што ме тепа бе? Мрш! Стефан, дај бе само се губиш цело време лево десно. Please find the place. Come on, fast, fast, right now. Живе, кај е пато, живе! Ауч, ме тепа некој дрю пијам вода од кока-кола чаша. Значи, тука? Буквално сме на местото кај што онува во видеото. Чека сега да видам дали ќе фати да оди негде. Стефан, шо е ова? А? What? Ете го! Ете, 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 најдов овде! Oh my god, тоа ли е? Let's go, yeez! Види колко е, како да го најдеме бе ова луѓе? Да, не слика, значи сакам да се сетите in real life. Друго трето. Кога пежите се, е тоа не озно. Кај сме? Овде имаме бидено? Чекай еден сейв. Ей, може еден сев да се мани, да. Ей, види какви... Карбон фајбер ероз! Ей, јоу! Ей, јоу! Има овде уште еден таков. Ей, јоу! Жаби, нема место. Ей! Овде има нешто. High security risk. Овие ги отворили. Employee, record management. Ей, не може да се прави на ова. Барбика права. Компјутеро не работи овде за да се направи на ова. Нови цепе. Jo, koukaj gl... E? Tuka nekde kje bide. Leguvame poleko nightclubat. E, tuka je za vežbanj. We're gonna partay! Ne, zašto tako čovaka? We're gonna party hard. FPS 0. Мислам дека ќе баро треба да е на шанкот. Чекај, овде имаме лутинг. Ама кој знае колку шанкови има различни. Дали зашто закучува вака луѓе? Because this game is very good. Very nice, very good. Дали тука да не ви рипне нешто? Окей, ово е на видеото го покажа, мислам и ова. Так суд зедов некој. Сигурно би имаме. Леле, се надам да кидам на висинското место. Е, на оној шанк, те молам. Ја сум најак. Ја сум најак. Зедов е нов рекординг, Стефан. Нов рекординг, дојди на мене. Е, јајца пржи! Сега која дугме се свири. Пржи јајца, човек. Can you hear me? Да. Кам? Овие јајца пржат. Маја, најдов, ја сум најак на свет. Добичи, сам... Сакам и јас... Брату, малце да не испи поише тоа што требаше, брату. Малце да не... Кукла наштикла! Кај си, бранѓелке? Кај овој човек? Овде имаш рекординг кај човекот долу, на првиот спрат.
Idem da te sviram na uvce. Idem na uvce da te sviram se. How did you get up? I want to come to take... Da, da, tukaj ne možeš da se kačeš. Opa! Kaj je gitara tu da imam? Čekaj da idi. No, I need gitare. Where is guitar? Baby! Daniel, ta poraka Nightbot ti je mark, to je ne Nightbot, sam je od YouTube ti je markina za, za spam. Samo jas I site moderatori možete pročitati. Ajte, nekaj te dozvoli. Angel je vake seda, ide. My god, da je man. Sviri na desen klik. Čekaj. Desen klik drži. Sviri bre Angelke! Taka je bre! A ovdje samo jedna melodija zna ima. Ne, ne, I različni se ja počne pak ima druga. Ova neko z pape me I ehi. Ima poviše pesni. Na gitarata, masko žabata. A, ovo je nešto pospor? Today was a good day. Ela ovdje zastani dova da ti napravim jedna slika tako kako je Instagram, odi desno od njega. Desno. Malce povamo, e tako. Ama jaz da bidam zamislen, to je čekaj jake svirkam na gitarat, ti prej. Jaz ke bidam najdobri od, tako nikoj pred mene. Nivno to fakjanje je moj test, nivna ta obuka moja cel. Čekaj mi završi. Ke pa tu vam bi sveli od svet, ke pa... Najdobro je da razberat, deka ti je imat moj. Pokemon! Treba da gi osvoje, to je moja... Znači zašto postoji da smiriš ovaka? Se vrake me do doma da završi streamat? Koliko imame vreme da odama. Ili da ostaneme tuka. Kao sakeš? Kaj vlagaš pre? Za 10 minuti ako sme doma, ja vi kan. Pa ne znam da reke bideme, boga mi. Ali ajde ideme sa gitara. Ama kaj se izlagaš sve? Dojedavme od tuka, tako da od tuka se vrakeme. Oh my god. Da, evi kad se napijeme voda, Nightbot. Znači, Luge, naslovot ne beše clickbait. Znači, gotvi me... Varno pefme, vi jakši... Gotvi me I pejeme. Tuka nema clickbait. Auč! Abe, ti skokaš vako? Pa ti... Da si skršam posle tebe. Ne ti kažela majka ti, ako skokneš Stefanu Vardar I ti li kad skokneš? Ili, ne, ne se koristilo to, kaj vas? Ne, ne. Se koristi kako mi se koristi. Pa da kao ništa ne skomentira. I samo ja zamislila of majka mi kako bi go kažela to, I don't think she ever said it out loud, to be honest. I ja zamislila of I can't even imagine her. Just say I'm idiot or something. U biti lako skoknemo Dragor. E pa jete. Ama jete, Anđelko će gledno kje skokne. Ona ide. Ona ide. Stefan, ti ova? Koje bre? Idem ja na dvor. Zamina, be mu pokažem nešto džabe. Ma što pa kažuješ, prendjetki? Da je ovdje I Louis Vuitton, ima nekoj, ne, ne. Nema voda šuke skok. Čekaj, Dragora, nemate voda? What do you mean? I don't know. Ona prvo se pobunila, posle ne zna. Sada kje vidim kje odam I kje vidim da li u Dragoru ima nešto. Ajde. Report njeni. Osven kese I plastike I šišinja koji zna da li ima nešto drugo. No, it's clean. I can confirm that much. Anjelke, ajde napred za spijenje. Ajde, nabegaj, samo počekaj malce, stoj miren. Čekaj, ne izlagaj. What do you mean? Temnica je mrak. Izlaze? No. Kaj si, a? Ideš jednak cent Stef, Dragoro, Drag... Dragoro. Dragoro? Dragoro. Seriozno? Anđelke, ti treba znaješ.
Откъде аз знам Ново Драгоро? Не е Драгоро? Драгоро. Абе, не може да е Драгоро. Глупи прашања. Айде, постави го било къде. Абе, тука може да спиме. Не, не треба, не треба, не поставяй, не поставяй. Вземи си го. We can sleep on this. Драгоро. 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 Но Драгоро. Драгоро. И сейв ке манам я уши еден. Ей, аз не манав, чекай, аз да манам еден сейв да не умрам. Ай па, чекай да ядам. То си не акцията тази делка. Драгоро? Yeah, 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 like that. Драгоро. У Драгоро. У Драгоро. Ако скокне ангелка у Драгоро и ти ли ке скокеш? Yes, yes. She is my queen, I follow my queen. Oh my god. Yeah. Е, сега накъде домата некъде? Ай, не, натака покажа жълто, окей. Чекай ме, ама чекай ме, кай идеш, адо? Ако е ово, ово. Ово. Убоговелит. Нико! Да, здравие. На здравие да имате, само за здравие да е, ама неке да е за здравие. Ела, ела нещо да ти покажам. Кай ми е гитарата ми, аз не има одрака. В инвентор треба да ми е. Стефан? Вада бе, сигурно. Тан, тара, на, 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 на. Ајде. Ела, ела, ке ти... Ајде, дојде. Чекай малце. Чекай. Ивика. На китарата, вас кожавата. Тај што свири, драги гости, само за вас. На китар... Аба, ајде, пей ти со мене. Значи... Пие вода, значи ќе те засркнам. Другата песна по-бани беше. Црвен дебел бат кој има. Иди само на пи. Аха, ќе ме удри со гитарата и... Alt F4. Resenčanec. Udri odjel so gitar. Oj, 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 to je golem čičko. Dva golemi. To je mnogo golemi čičko, gdje samo trče, samo trče. Tuk imam mnogo. Just run. I pazi da ne padneme u dol. Luge, imate kaj vas dol? Izlezam od doma za 10 minuti. Колко планираш? Колко планираш? Вака ги лаше сите луѓе во животот. Она во следните 40 не излезена. Кој 10? I'm giving fake promises, I feel bad, but... Oh my god. It's not seen yet, so от кој ќе го видат, може да види. Да, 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 да. Така ли маши? Oh my god. За 10 минути ќе излезам вика. Класичен битлски женски промис. Oh my god. Не може ми боли стомак и образите от смеје. Край. I mean, the fact that I have to record this, it's gonna be very known to the person that I'm... Yeah, добив само ха-ха емоджи. Ха-ха реакшн. Добре. Значи те знаат. Така да не е страшно. I got ха-ха реакшн, it's all good. Yes, you should. Oh my god, не може. Тантрум, бро! Браво, тантрум, че сам така треба. Тантрум! Ама брат, значи кога има гол за стримот, тоа значи дека треба да се стигне голот. Се понатаму не сме да се... Да се oh. Ајде за крај. Еј, се донираја сите. Се донираја. Се гипна. Вау, thank you for donating too. Чек, сите денес работе, освен Ангелка која гипна 5, се гипна 4. И тоа беше единствен случај. Не знам дали ние некако него видовме или... Не, немаше. Знам дека реков таму на поке луѓе шо немаја да прифатат.
Yeah. Ah, da, drum na 10. Znači pagu duplirafme, dali je točno duplo? Znači točno duplo je od golot. Ma kako sakače tamo gore, be? Ma su nozete moji, i su mojeta sila. Da, the legs that you work out at the gym, right? Yeah. Točno duplo je, brat. Blagodarom tantru. Oh my god. Vadi, vadi, kvara. Da li tu se kaču? Da li ne, da li džavek je... Te molam, brad. Hajde su gitara da... Oh my god, it worked. Ama, sada su mi na sneg. Stefan, dokoliko ima meda doma? Seriozno ja sam sega. Ej, a te da go gledaš, predaleko je. Ako sakaš kad završi mi kad spijeme tuga. Ako stvarno se brzaš mnogo. I mean, you know... Šo? Nemam pojke megabajti. Ne, šopram! Ne! Šop! Mi se uninstalirat raboti! Što prviš te? Ovo samo kanjel kao boću. Nemam memorije i što kutio Stefan. Znači kako da se rješava da igraš, what? 3 GB samo imam. I think we need to sleep. Zato što može celi od progres da mi se izgasi. Dobre, ne može da ti se izgasi. Yes, yes. Sega napravim me sleep. Save. Yeah, but I can't. Can we sleep and save and then we do it this other time, please? Nama ne, ne sleep, samo save. Ne sleep, zašto ga se razbudim u temnicu. Samo save i ništa. Oh my god, da li uopšto se save-na? Znači mi izgleda na sred stream, mi pravi nekoj scan na C. Ovo samo ga je tebe možda. Nema memorija pojke. 3 GB free, how? Oh my god. Bro, treba novo SSD. O, već je išće znati od toga. I mean, Kladov... Quitama, I didn't quit yet. Za 9 dana je nov update. Nice. Znaš što treba da igrame, neko je escape igra. O, sad se zakoče sve? Ne, Anđel, kad se zakoče samo. Kakva je escape igra? Me slušaš uopšte? Da, te slušam. Treba neko je... A, skroz se ukoče da na stream. Can you hear me? Ja. Okay, all good. Bro! Screenshot manager. Da li mene me gledate u moment... A, eto ga se obri. A, Anđel, kako što je zakočeno? A, reci, ti me gledaš kaj što sam mrdam ili? Ne. Čekaj, sada exit toliko će pominje, valjda kje... Ej, sada se mrdaš. Ama, neke mi naprije exit. Eto. Koliko se gubi celi oko kuhira? Ajde, Anđelke, da se iskuće, ne trebaš da vidiš. Ne, ja kažem za 10 minuti. Pa to mi na ostumo to aš. No worries, it's fine. I zakaj će skunda sarati, ja. Hvala ti, Anđelke, na družba. Hvala vi za... Se gleda me vojdenina to. Se gleda me utre na stream so Fortnite, guys. See you tomorrow. Ajde, bye. Ćao. Oh my god. Čekaj da iskućemo ti da sam imam ti jedna drepike napred. Oh my god. Ok, to je više fun. Mislim da kad gi pominav me site novi feature, samo da proveru. Znači, stankajte gi pominav me novi, te drvata, cooking pots, trambolina napravime, sailboats najdovme, gitara najdovme, naživamo ги изпробваме сите нови фичърс, spacesuit најдовме и dead bodies бонснувахме трап. Све сме нашли, луги. Све, све, све. Very nice. Следен стрим се гледаме уште утре. Во... Не, ќе почнам јас во 6, а ќе доделуваме во 7. За да јутре имаме еден саат да напоменеме за сите да фатат онака последен воз кој нема учествувано на гивавија да си има еден саат да вакво. Ќе поиграме буквално еден саат па кој ќе дое 19.00 го влечеме гивавијат. Така да ако уште не сте учествували имате уште шанса или ако веќе сте учествували можете да гинете пак и пак и пак и пак. Кој го пропадна лези бегот Анѓел? Noise, бейба. Значи во 6 стримот, yes. Кој што пишува во новости. Неда поздрав, Айхан, Адеми поздрав, Терих 99 поздрав, Давид Геймс 2205 поздрав, Стеф, кој има најмногу тагнато, не знам. Мене ми се од Инстаграм строф оф нотификација, затоа што иначе телефонот ќе се мрдне цело време не го тагнува.
Teatea, pozdrav. Anastasija Kostadinova, pozdrav. Darijan Ilijev, pozdrav. Ramadan Rustem, pozdrav. Lora Jovanovski, pozdrav. Petar Kamčev, pozdrav. Martina, hvala ti i tebe. Marta, pozdrav. Marijan Sedun, pozdrav. Ilija Mirčevski, pozdrav. Talevska Mateja, pozdrav. Anastasija Mihajlovska, pozdrav. Gjole, pozdrav. Hvala vlugi i na Tantrum, i na Gjole, i Daniel. Ke zaboram nekoj. I Angelka. Тоа сте четворицата на стримов. Што имавме и мембершипс и донации. Фала ви најмногу на свет. Ми значи многу. Љупка, поздрав. Волтер, јас. Бај, бај. Кај ми е песната за крај? Се гледаме утре во 6. Со нов стрим. Ке биде многу јако. Има голем апдейт на Fortnite. Требаше да биде денес, ама го откажа за утре од некоја непозната причина. И тука видео ова е багнат. Ето го. Ето го тантро ми горе. Найс. Пале ви луѓе, добра ноќ. И се гледаме утре. Веќе утре. Колку тоа добро звучи. Секој ден се гледаме. Бај. You manipulator, playing games, your friends commentators. And I don't know what you say about our private conversations, but it's got them hating. Thanks to all the rumors you be claiming, it's cool, I'm done with you, so they can throw you a celebration. You gon' hate it when you see me with somebody living better. I'm trying to tell you that me just doing me gon' have you jealous.